Само јас работам. Која е оваа Марина Курова што сум ја напишал? А јас знам колку е блесава. И мислам иста крвна група сме. И кога го видов Роки со книгата, викам ја ќе се жена. Трга песната, си пееме, гледам нема бас, се вртам. Најмлад оженет на естрада. 25 години в септември, нема такви парови на естрада. Седевме една вечер со Кемал Монтена и баш тие зборови ги кажа. Луѓе, правете песни. Финтата е, кратко трае животов, дека си продолжи да остане песната да живее. Ко Раде Шербеџи вика ова е неверојатно, значи ансамблот што најмногу го сакам, што го почитувам на Македонија све, они се тука до мене, облечени во народна македонска носија. Ја ја солнувам Бубамара сега. 28 веќе сум ја знам више генерално што ќе биде. Кога ќе заврши, кога ќе го гледам на телевизија, си викам, абе ова кој го прави? Сите што не следите 16 години и сите нови фанови на 1 на 1 ви благодариме. Ако сакате уште повеќе да не поддржите, стиснете лайк на ова видео, стиснете subscribe, стиснете на звончето за да добивате нотификации од нас и уживајте во интервјуто кое следува. Нова епизода од 1 на 1 сезона 16. Добре дојдовте, имаме посебна емисија денеска, бидејќи голема е честа да се најават вакви тројца живи легенди, секој во својата област. Го имаме Драган Спасов Дац, човек, актер, пеач, шоумен, водител на квизови. Ај додај уште што, уште нешто. Поет. Сопруг. Сопруг, да. Татко. Кувар. Кувар. Одличен. Ранко Петрович Бубамара, За мене све собственик на знаат, радио. Сацо продолжи сега. И колку години Бубамара? 27 години. Речи си 3 децени. Сега, извини, 28 ќе биде на 19 февруари. Да. 3 децени креатор на најголемото шоу во Македонија, едноставно, тоа е тоа, фере да се каже. И Александар Митевски е човек што во многу ја има обележано, да речам, независноста на Македонија музички. Што со своји песни, што со песни на други, што со други работи. Па така е, да. Единствено што му остана во кариерата да биде во емисијава 1 на 1 со мене. Тоа рече уште тоа го А има работено во Бубамара, во радиото. Да, има. Да. Има едно време, беше убаво време за него, работеше во Утрински вестник. Аха. И вика Ранко ја работев, вика Утрински вестник е Трифун Костовски, председател на Ракометен сојуз. Градоначалник на Скопје, после бе вика во МПМ, директор беше Срџан Керим, газда Орце Камчев, вика председател на Обединети нации, мислам како беше Срџан Керим, што беше генерален секретар, Орце го знаеме, бизнисмен. И вика па да дојдам у Бубамара, викам леле, дока и паднав ја. До толку ли ти е тешко, викам. Трифун Керим, Орце, Ранко. Викам што виде во мене. Минута го виделе. Што виде во мене? Ама што, ништо немат мамено? Да, и има за среќа, има направено управо време, го киднапиравме од таа, И од тоа одеше на убаво работа? друштво. Не, он во студио си работи да се гледа. Мислам, види, ние не сме како некои други телевизии порано што добиваа плата на рака, пола на вакво, а само да бидеш на список е нас платен. Тоа беше важно да се гледа. Платен список, тоа е. Да не мислат луѓе погрешно, со Ранче сме другари со години и години и чест ми беше да бидам у Бубамара. Многу работи правевме заедно, од джинглови до Види, многу нови работи. и нови работи. Зашто во тоа време во Македонија Се споивме на некој начин. знаеш како, ти кога твојата конкретно еве ќе земе кариера кога ќе ја погледнеш, ти си дел и се уште што е за почит и за пофалба и за аплауз, актуелен дел од случувањата во сите овие години на независна Македонија. Ево е интересна жаре, 30 години правам годинава, 2025-та. Знаеш, тоа е голема реткост, така и Бубамара. И вие сте биле дел замисли од сите мејнстрим работи во секоја година од нашата независност. И тоа кога ќе ја погледнеш како тајмлајн некогов кој ќе го разгледа. Ние, сите ние и ти. Сите, Така. Види, за Ацо е интересно, бидејќи он на времето важеше за него во политичка партија, ако им направи химна, победуваат. Да. Еднаш, два пати, три пати, да. Подсети ги И сега го, да не заборај. кажуваме, нема потреба. Да не ги Ама за кого правил, победува? Правил, зимал, да. Не, мислам, правил, ги победувал, сакам да кажам, нели? Ја зимале победата се гледа. Сега последниот пат му реков вака како друштво, викам, Ацо, не прави више песни за партија, прави за народ малце, еднаш народов да победи и послуша, сега прави за душа, за тело.
по-наредски проект од Даци Александра, јас одамна не го видам. Пази, ова се крчкаше со Ранко. Значи, низ Добро. годиниве, Ранко ми беше контролор, ајде да речем, за Контролор на хитови. летање. За хитови, да. Значи, он, кога ќе влезе у студио, кога ќе правам нова песна за мене или за некој друг, ова, проаѓа, овде смени малце и неговите совети, ептен... На први се љутеше, а после два дена ќе се ќе ќе помпоњеше. се љутам малце, ама после гледам дека стварно е така. Се љутеше првите два дена. Многу е смешно зашто ако му кажеш нешто не чини, од све врла готово. Да, од ново Не, време го знам. нема, тоа се ресетира комплетно. Може да избришеш. Се расипал компјутерот. И се треба да пазиш што ќе му кажеш, затоа што Дипломатски, да. Ама не е више ова осетив е така. добро, Александра само види овде, ја би направил овде нешто овака и го нема 1-2 сати. Да, го нема, да. Ти го фати Треба на да крај. пројде. Па пред 10 Да, години знаеш колку осетлив човек е. Сигурно. Не изгледа како човек само дека работел тешко 30 години, него дека му било убаво и дека успешно да. работел. И ова и Сега навистина. вака ноќе живот со теа. Правите луѓе сум. Слушај, се гледа дека се знаете. Ајде да видиме. Ја ги немам видено 2 години. прв Од пат кога се успеа у животот не ми се вува, тоа се. Се сеќаш ли кога си го запознал? Абе кај сега не сме дечко и девојка сега кога Па сме го види, загубил. он се сеќава. Јас се сеќам 15 до 2. Нели? Имаше една песна 15 до 2 и дојде во Sky Radio и беше многу млад човек, нели? Да се гледа, сега ние имавме 20 години дете. Имам една нова песна 15 до 2. Знам дека сме ја спомнам. Што ти значува 15 женските откачиле до 2 сат навечер, што имаше јуниор забави. Па не беше така, не сум стигнал уште до 15. И така да таа Така беше? песна, ако ја гледате на YouTube, ако го видите Ацо, ќе видите како изгледа. Прв настап Многу беше на буцковац, Макс, како дат што е сега, така изгледа. Сега некако се опре. Не бе зашто Не, ај доста збориме за Ацо и Дац. Дај малце за Сашко Куцев да ја гледате емисија. Да, да збориме за некој се познати. присутни. За нив се знае, да. А Даци Александар како се запознава? Тоа сигурно е одам. Кој знае од кога, се знаеме, ние сушто вика цел живот. Па ние заедно и државме кафич на време. Подсети. Мајка ти и татко ти. Кај мајка ти така. Да, со пиже. Со пиже. Да. Сите заедно. И Тројца. Зеко покојни, да. И Зеко беше у таа приказна. Како вие кога одите низ, сега да се вратиме на модерно време, на сегашно време. Одите секаде низ Македонија и секаде низ Македонија сте пречекани кралски. Значи, стотици луѓе има на настапи, ви ги пеат песните, имате интересен сетап каде што нема, не знам, бендови ваму таму, вие двајца сте и да го поздравиме нашиот пријател заеднички Миле Ѓурич. Да, од DJ Миле Антена 5, нашиот, да, ние сме тројца уствари. Дац Александар и И DJ Миле. и DJ Миле. Така е, така е. Така е. И сега кога одиш низ Охрид, Прилеп, Тетово, Скопје, каде се не, Струмица. И ден за ден, знаеш, дочекот е фантастичен. Знае да те понесе некоја, во твој случај, 5-та, 6-та, 7-та слава во животот или се дистанцираш од тоа, да не ти проработи егото некако? Не, види, жаре јас толку многу сум поминал на сцена. Имам баш пред некое време ги броевме случајно за други работи и ја бе земен као пример зашто сум првенец на драмски театар и да се види односот према улоги и кои што се направени заради рангирањето на глумците. Тоа што сум првенец, да се види кој е моето ниво со награди и така натаму. Јас имам 80 главни улоги. Низ години у театарот. Да. Значи тоа се да ги броиш се многу, па да ги научиш тие текстови се премногу, тоа се илјадници страници. И награди за тие представи исто има многу. Така е. Така да таа слава што викаш ти, јас ја имав едно време кога се почувствував убаво кога бев во театар. И кога почна да ме препознаваат на улица, почна да ме гледаат како глумец. Па да, на почеток, ама и подоцна. Значи, не ме заборавија луѓето. Со оваа работа која што пошто и нема како да ме заборават, ја влегував од улога во улога. А со оваа работа што ја продолжив со Александар, со пењево, јас само ја продолжив, да речам... Ама и измеѓу и телевизиски проекти, Да, башка, да. Ти секогаш си бил Да, со и нешто. серии сум снимал Така многу е. и така натаму, да.
Ама, пази, ден за... Знаеш, друго е кога тоа е телевизиска емисија што се снима, да речеме, франшиза, квиз, тркало на среќа. Да, тркало на среќа. Така, тоа беше исто фасцинантно, многу се гледаше, супер беше. Се гледаше. Да. Ама тоа е малку поинакво од колку овде имаш ти директен допир со публикава како на театар, ама не е театар, зашто на театар нели сепак сме дојдени на представа, па сме малку нели културни и така натаму, чекаме standing ovation на крај да дадеме. Многу е полесно ова. А овде има воопшто лудило, човече, на секоја втора песна рипаат. Многу е полесно за мене. Многу е полесно да пеењето од колку глумата, кога нема збор. Она на привремена работа во Да, музика. јас сум на привремена работа во музика, сега моментално. Така сега глумец на привремена работа во музиката. Со Александар ова е успешна работа што ја правиме, затоа што направивме многу проекти кои што стварно одекна и правиме нешто што народот го чувствува и го сака. И затоа тоа е кејфот голем. Тоа е најголемата награда. Па тоа е најголемата награда. Кога гледаш како во театар аплауз. Како и во сега на свирките кога ќе почнат да на крај да не враќаат и по 100 пати да испееме уште. Повели Ранко, кажи. Знаме, еднаш ја бев да тој бис која рекоа, абе до кога бе луѓе, и тој која рече публиката, па научете да пеете. Да. Значи, ти дека си секогаш зад сцена, така? Нели отвараш Бубамара како сепак ти си Ранко Бубамара и после тоа нели се повлекуваш генерално. Никогаш не ти барала душава повеќе сцена? Секогаш си бил задоволен да си... Не, јас сум повеќе радиски човек и ги осеќам работите поинаку од за сцена. Мене ми е, да кажеме, најважно, кога ја составувам Златна Бубамара на популарноста, да го направам тој мозаик кој во кое време како да настапи, бидејќи Златна Бубамара не е обичаен, они настапиле неколку пати. Да. Значи, Значи, ама знаеш како? Сега да кажам само. Да, значи, јас само да имаме реплика. Кога ќе почнеме овакво, не стави на крај. Пази, си на почеток. Луѓе уште седнуваат, ајде тргна работа, уште седнуваат луѓе, овој басистов у ВЦ, други седат си пушат цигари. Чекај. Трга песната, си ја пееме. Гледам нема бас. Нема бас. Се вртам. Нема бас. Ама не откривајте сега, човекот беше на работно место. Ама така се направи спонтано, тоа е Поубаво Бубамара. излезе него што треба. Тоа е Бубамара. А басот кога влезе? На прв рефрен? Не, Влезе на на втор, трета песна. на втор Трета рефрен. На втор рефрен? Значи, Ама зашто? Зашто како- песната им беше уште ми фалиш. Ама пази. И они кога почнаа да пеат. Треба малку да гради. Ама пази. Нас ни фалеше бас исто, да. Како погодено, Жаре, тоа сакам да кажам. На народов им фалеше Значи- глас, а на нив бас. Значи, најубаво се случи кога не го режира. Дац е голем. Вакво и ја има отворено и Златна Бубамара 23-та, значи е тоа што го дешеше. 23-та, да. А исто Ацо па ја има затворено 26-та Бубамара. На Ама крај чека, беше ова ми беше- последната. че- Значи се, тоа е наступале и интересно. пред публика и без публика. И на крај предстои на столчиње. Значи, Не, добро, и пред нема. полна сала, Се. и пред празна, Се имаат и на варијант. полнење и на празнење. Да, Луѓе, да. слушај, ние сме луѓе што ја сакаме Бубамара. Затоа Така. у секоја улога сакаме да бидеме дел од Бубамара. Они нас Абе, Бубамара е една, Види, Бубамара е Бубамара најголемото шоу у државата. Мислам, факт. Сега Златна Бубамара, например, е интересно, ние можеме да направиме во 2 часа да издаја, ко секоја друга приредба, но бидејќи е малце некој се развлекува, се прави. Минатата година бевме 4 сата и 1 минута. Спилберг, најдобриот режисер на сите времења, во кино со се пуканки, со се све, издржуваат луѓе 3 сата со задоволство кај нас, барем, мене ми признават 4 сата само на Бубамара кај Ранко специјално. 4 сати и 10 минути, тоа се најголемите херои што издржале кај нас да се гледа. Тоа беше минатата година. Сега оваа година ветувам дека ќе се поправиме. Пази, вети, Ќе биде јавно, само, јавно вети. ова е јавно ветување. Ајде. дека Оваа Колку, година колку? нема да добијат 2 Бубамари, него ќе добијат само една од 3 часа. А не Фер, да, фер. не 2 по 2 Нема, часа. слушај, се кладам дека нема да биде така. Се кладеш? Од сега се кладам. Ти?
Веруваш или не? Сум од двете страни ја гледам работа, Баш мислам поради дека тоа. тука негде ќе подскрати малце, Не. ама слушај, не е Ама работа зашто да се кладиме скрати. сега? Јас знам дека може да изгуби Дац. Зашто се клавиме? Зашто нема биде? Може да изгуби. Чекај, било ли ова тема претходни бубамари? Било, како не било. Секогаш Секогаш е тема? Секогаш Добро, ја им дадам, викам ви да давам се- точка да, најдобра, излагате. Не. Стварно, За кратење. Не за кратење, не, за знам. држинава, дали било? Гледаме да се искомпримира, Види. пошто стварно убави работа има. Што Седом треба да не се види. компрометира. Што треба да се видат. Што треба па и не мора да се гледа. Монтажа. Има реклама. На крај крајот на телевизија, да, Види, појди си до тоалет, Убаво е до некојаш, значи бубамара, златна бубамара се случува само еднаш во годината. Не е филм што можеш да го монтираш и да се гледа, може да се предвидат некои работи. Емоциите на многу уметници гледаат, а тие што работат, што направиле еден обичен детски роден ден или не знам, кафе за комшика, знаат колкава организација е тоа. Во Златна бубамара се вклучени преку 280 луѓе минимум, значи во целата организација, што е тоа од камермани, обезбедување, волонтери, луѓе што поставуваат вода, јадење, пиење, столчиња да седат нели дополнително. Плюс минатата година имавме само 80 луѓе во ревискиот оркестар и луѓето што функционираат. Тоа да се постават сите тие камери, музика, инструменти и слично, до сега не сме имале проблем да трае некојаш нешто подолго од што треба. Значи во тие промени на музиката, тоа се луѓето од DVD плюс нели задолжени, но тоа све е само добро предвидување на техничкиот момент. Точно. Но бидејќи јас секогаш ја бркам на Злата бубамара емоцијата, а емоцијата е голема у секој сегмент, посебно што се гледа, ние си го ставивме тоа дека кога ќе дојдеш на бубамара можеш и до утре да седиш и луѓето си уживаат во тоа, сака да гледат. Зашто? Нема збор. Малку и се шегуваме, Не, знам за тоа. Ние смешката ја правиме на друга страна, дека слушај кога ќе настапуваш утре. Така они се погодија утре и они си мислеа. Ако не до година, здравје. Ама не и така е утре, зашто ќе почне од после 12. Па така му доаѓа. Да, и утре. Сега ќе направиме да заврши све во 11:05. Ако сме кај емоцијата, ти текнува на првата, ај врати не малку на првата бубамара и на сигурно ти било страв. Знаеш? Не, Жаре, ја, например, започнавме во Младинско радио кога бев во 90-та година и студентско радио кога формиравме. Тоа радио искуство на подготвување на радио емисија е многу голема подготовка за нешто поголемо после тоа. Добро. После тоа кога као радио Бубамара кога го отворив, во секоја дискотека правевме забави на Бубамара, што беше значи Метропол, Мусандра, Бели Мугрини из Македонија, така година-две. Тие подготовки со народ, со луѓе, со тоа, но најголемото школо во тоа време беше за мене, бидејќи бев на некој начин како асистент на Джаро и на првиот Sky Oscar на популярноста 92 година, тоаш беше тоа прво приватно радио, пропадна после тоа, мислам се отиде човекот во Австралија газда Дејан. И ја Джаро гледаше нешто во мене, бевме ние неделна екипа заедничка, нели, да работиме заедно и така на првиот Sky Oscar на популярноста бев како прв асистент и после на сите други десетина концерти што ги организираше Джаро со Здравко Чолич, со Мики Евремовиќ, со сите. И ти печеше за. И сега ти на 19-20 години тоа е толку интересно да ти со најголемата југословенска звезда и најголемиот менаџер да бидеш мало дете што трча све и све што завршува и те фалат на некој начин и мене тоа ми беше многу добро бидејќи тоа школо не се плаќа за тоа време. Еве Оскар на популярноста 92. Еве ја имам дајано прва награда на Здравко Чолич во Македонија што се гледа у 92. Слушај, бубамарите не се толкави. Ето, и сега се надевам дека може пак И колкава е ова. Ова да го дигнеш, тоа стварно си млад човек. Тука Здравко има 39 години, да. Ти си Ранко? Да. Браво. Зашто нови гаки не оставивте како да пробате? Имаше помалку. Значи овој Оскар на популярност е многу интересен бидејќи во 92 година беснееше војната во Сараево и Джаро ја собра цела југословенска естрада тогаш во Македонија на независна територија како оаза на мира. Значи беше Мики Евремовиќ, Ѓорđe Маријановиќ, Рамо Младејов, Златко Стефановски, Бајага, значи како се викаше нели Здравко Чолич, а од нашиве Кода беше интересна. Група Кодаш. Аки не беше таа година, наредната година беше. И само Мишо Ковач не дојде, значи од големиве играчи, бидејќи не можеше да се стеи. Даде заради очигледни причини. Да, и бидејќи после тоа многу беше, мислам, ова има невидена емоција имаше тогаш, бидејќи Југославија е распадната, југо носталгија, југо песни се вртеа на радио, тоа како концепт слично беше на Бубамара. Да,
И ти од таму да речеме го влечеш види, инспирацијава главна ја Па влечеш. генерално тоа, бидејќи Джаро после беше многу голем, имаше со казина, со бизнисмени, работеше Што не, све, да. да. И го тргна овој проект и естрадата не го интересираше повеќе. Си фати друго. Да, и секогаш доаѓаше некојаш како ти иде по диско, како на живот и добро ли иде со радиово, така на некој начин многу ни даваше поддршка во тоа време со неговите контакти што ги има да се добри. И кога се решив да ја правам првата Бубамара, ја во ниеден момент не мислев дека нешто, но тоа е сосема друга дисциплина да направиш Злата Бубамара. Може на првата не било како идеја, нели, и многу потешко да се направи, но на втората веќе се стабилизирав и идевме по некој Се ставило на шини. Да, јас сега на пример имам идеја за наредните 3-4 Бубамари како би изгледало нешто или кој би можел да биде интересен, но стојат на страна за да може да се направи Професионално, тоа. па тоа така и треба. Знаеш, ова во Бубамара наградата на пример проба во Белград да прават награди, 2 пати направиле, се издржале. Така. Во Македонија имало 5. И кај нас пробале. Сите многу да се гледа. Злата Бубамара во моментов е најзначајна награда поради тоа што е ја има традицијата и секоја награда од овие е благословена со аплауз, со луѓе, со гледане и со поддршка од народов. Моја е да ја задржам таа традиција и да останат овие некои идеи, здрав памет, нели што треба биде, луѓето ем да се смеат, ем да има забава и да изгледа гламурозно, бидејќи за една држава е многу важно да има таков културен настан и многу е важно за културата и за луѓето и за сите луѓе што се занимаваат вака уметници како Ацо Дас, Џамбазов, не знам и сите други што се, што може да ја прикажеме нашата култура и таа убава енергија што може на телевизија се Така. Така да ја од малечок верував дека тоа ќе биде најбој и многу ми се свија што многу од луѓе ја чуваат Бубамарата, Па не по многу сите дома ја на чуваат. секоја столица, да се гледа. Некои на работа е како. Не ги онда се, секојаш да. има, да, мислам дека тоа да. Сите ја чувам. Да. Пети омедна не знам кај. Да. Питата, има луѓе што сакаат да имаат по дома, а што не ја добиле. Низ овие години, сега збориме за рани 90 и слично. Пак се навраќаме на тоа. Ти си го живеел животот на популарна личност низ сите тие периоди, но вајда гледаш некаква еволуција у нашава крстија шоу бизнис култура, општествена култура, секаква. Како оди? Како ти лично си ги доживуваш тие работи? Оди на подобро, на полошо? Како гледаш на тоа? Оди како ќе се снајдеш. Така, добро. Да. И тоа држи, така е. Оди, дали ќе влезеш, треба да ти бидеш прво паметен. На што ќе се одлучиш? Мудар. Можда. Ја не знам, ја уште не сум паметен, дали сум паметен што го направив овој потек од глума, што влегов во музички води и што го правиме ова со Александар. А нели е најубаво па никогаш да не си сигурен, па А лошо знам- да мислиш паметен Не, дека си. а знам дека е ова, сам сигурен сум дека е добро. А Чувствуваш? добро ова дуо дека е добро. Не знам дали е добро до крај за мен. Не сум до крај сега. Но за дуото е одлично. И ова дуо функционира одлично заради тоа што ги направи сите тие работи што ги направи. Во короната направивме еден Корона, чао. не само корона чао, имаме секој ден правевме по една песна која што го чека луѓето во она лудо време, не знаева што да прават со себе и буквално не чекаа како она најдобрите серии на времето Династија, кај што беа празни улици. Ова сега беа празни улици заради друго, зашто не смеева да излагаат ако немаат куќе. И па не слуша и нас, да, и не слуша и им бевме као една убава тежок период. Една одишка им бевме. Потоа го направивме емисија, направивме 12 епизоди емисија. уште иде на локални телевизии? Да, ја пуштаа таму, па ја дадовме, не прашаа дали да оди. Земете ја, повелете, изволите, земете ја, нека оди емисијата, баш е добро да оди. Таа емисија е направена за да се гледа. Направивме и љубовен пасош. Кој што љубовен пасош... Ајде да го објасниме концептот, Еве, Што е љубовен пасош? Уни кога го направи љубовниот пасош, снема пасош у Македонија. Да. И химна и тоа корона чао исто. Значи внимателно, но треба бајачи се Тоа беше беше слоганот на Буамара. Значи, карта. Ајде, чекај, што е љубовниот пасош? Се уште е љубов да се врати. Сега тоа. Има две работи. Еден Александар треба да каже што прави исто со брат во Германија. Тоа е дел од љубовниот пасош.
А овдека во љубовниот пасош што го правиме јас и Александар е тоа што меѓу две земји, значи меѓу две земји пријателствата да се зацврстува на некое ниво. Значи за музиката. Зашто е љубовен пасош? Зашто е љубов? За љубов, за уметноста воопшто. Граници не постои. Така е. И не ти треба пасош. Но овој пасош е љубовен и овој пасош е убав. И многу го сакаат да го имаат како пасош, како книжка една во која што е името и презимето на добитникот на пасошот. Има внатре наши текстови од песни, наши подписи, затоа што се мора да се одобри пасошот. А на кој телефон да се јавиме да закажеме за пасош? Ти имаш не си го подигнал, ти чекаш на подпис. Жаре ти не можеш да чекаш. Жаре сега ќе добие. Како нема? Жаре сега ќе добие љубовен пасош. Ајде бакнете се сега. Ајде. Ево официјално предавање на љубовниот пасош. Ете, честитки. Камера, која е камера? Ајде песна нека иде сега. Браво. Жаре со среќа нека Со датум на издавање со се. Ранко си има и она од лани. Утре ќе се од частиме Златната заедно, ја буамара. ќе ти го земам. Да. Само не му е подигнат исто, пошто он рече не ќе побрза постапка по редом, не? Да, и се спази. Добро. Он поштува законите. Значи, тоа Добар се граѓанин. значи Добар љубовниот пасош се проекти помеѓу две земји. Каде беше прво што го направивме беше со Бугарија. Со Јовано. Да. Јовано Јованки. Со Дестени квартет во сред Софија. Она време со Бојко Борисов кога му пишуваме писма и кога ми врати мене, јас му напишав писмо. Кога ми врати Бојко Борисов дека сме комши и први и дека треба да размислуваме што правиме. Отидовме и го снимивме Јовано Јованке со Дестени квартет во сред Софија и пеевме на македонски. Ја пеевме Јовано Јованке и ова е снимено во музеот Земјата и хората се вика, прекрасен е музеот. А и одлично снимено. мора да се И признае. режисерот беше фантастичен, Топ снимено, да. одличен и снимавме напорно, но спотот излезе стварно фантастичен. Види, кога се труди човек и кога ќе се вложи од било кој аспект да се инвестира и време, не само пари, такви работи и труд, резултатите се изборат сами за себе. Да, и тоа е дел од, кажи го Александар, тоа за Германија што правите со... Накратко, тоа е интересен музички проект меѓу Македонија, Германија и неколку европски земји. Брат ми е дел од тој проект, се вика Make Music Not War. Тој си живее таму? Да, таму живее во Бремен, таму е и стациониран проектот. Значи доаѓаат млади луѓе од 12 земји секоја година од цела Европа. И тоа се постконфликтни земји што имале проблем и сега преку музика гледаме да музиката да даде една Да се испрати порака порака. своја, така. Значи беа тука Полска со Германија во еден тим музички кај што прават песна, не знам, Србија со Косово, Грција со Македонија направија заедно песна и тоа е многу интересно, на англиски се прават тие песни и многу беше интересно да се видат тие луѓе како се дружат заедно, како прават песна заедно. Нема тука политика, Се што носи нема кон тука... заедништво е добре дојдено, генерално земено. Затоа ја прифатив како музички продуцент да бидам во тој проект. Секојаш еднаш годишно одам таму со младите да работам како продуцент да ги направиме тие песни. А ти го добива дека и 16 години 16 сезони, Значи, ја шириш љубовта. Благодарим, така е. Да, така тоа е се со сите трудиме. луѓето што шират Се љубов. трудиме, Што се шират трудиме. љубов, а љубовта е, рековме, без граници. И така и треба да биде. Така е. Ранко шири љубов, речи си 3 децении со Златна Ранко Бубамара. Ајде да се вратиме на некои архивски фотографии кои ние ги имаме најдено. Опа. Па ти пробај да ги искоментираш ако се сетиш Ајде, што каде? има на сликите. Што е ова, Ранче?
Ова е Владко Стефановски, Дадо Топич. Кога е ова? На 21-та златна бубамара на Значи, популярност. до Значи било пред 5-6 години. Пред 5-6 години. Добро, Значи, овде прима Дадо Владко, Топич е предпоставувам млад човек, награда прима некоја. Не, Владко Стефановски како наша музичка легенда му дава на Дадо Топич. Дадо Топич прима, Ова е Тоше добро. Проевски, значи на 10-та златна бубамара, веднаш таа бубамара се случи 4 дена после големиот концерт во Београдска арена пред од 12.000 луѓе и после 4 дена дојде како најголем Беше победник. среќен? Па многу среќен, он, ама публиката е важно да е среќна, Нели? знаеш, Да, а уствари да. беше публиката права гордост на Македонија Така на е. музички и на културен план. Така, Прага така. победник, Звезда каква што што сме наполни немале 20.000 после луѓе во тоа. Београдска Кој знае арена. кога ќе има. Да, тука има. Сега да Така видиме е. другите песни. Чекај се, ова е одамна. Ова е 5-та златна бубамара, ова е кампањата на златна бубамара за користење на кондоми. Така, да. Овде се Тони, Тони и други. И кондомите. Да. И ова е еден од најромантичните моменти на воопшто во историјата на телевизијата и на медиумите во Македонија. Така е, Сашко во детали го има зборено во Сашко- емисија ова неколку пати, да, така е. Сашко, Каролина, балони, Браво. љубов, све што треба да види. Браво, И права браво, емоција браво. на претелите. Ова е 9-тиот конгрес на Златна бубамара. Тука е Игор Џамбазов. Ја со слушува Игор другарката доста Тијана млад. Давчевиќ пред хорот Браво, на да, Кочо така Рацин. е. Пред младите мене. Хорот Овде Кочо Рацин. која ја пее? Ова е хорот на Кочо Рацин, значи ова е 2006 година, хорот ја Но све исто само Све е исто таа е. Да, ама Игор Џамбазов влегува со нормално најголемиот хит на сите времења во Македонија, во борба македонски народ. Така е, мала пауза од архива, полека да не ги трошиме сите фотографии. Па да не останеме уште 2-3 дена, да. Па сега Треба да чекај, биде ќе интересно. се навратиме, ќе се навратиме на тоа. Даци Александар е името на проектот, не е Ацо и Дацо. Дацо и доста се кловнови. Така ли? Да. Ранко не вика така. Тоа ти е причата, да. Еднаш и на топ листа така се појавивме, ама погрешка. Погрешка Не или се после? љутат, Не се љутат. Се вие ли да се Не љутите знаат, меѓу не себе? знаат Нациите сите, више. да. А кај па Ацо и Дацо? Така не викаш. Ја Не, знам, него сега го имаме прашам. администрација во радио што така ги осеќаат блиски, нели да се. Да. Другарски. Сега од кој успеа, од кој сите ги знаат, више не име Не можеш, Значи, не можеш. тоа беше Александар Митевски, Драган Спасов, Даца. Некако долго. А сега викав, што па не знаат сите више, и се имеле. Па дуо на годината се не ги. Да. Да, дуно многу Види, години. откако ќе настапиш на Златна бубамара, Добро. тогаш више сите те знаат. А пред тоа што си бил во драмски, тоа е само за да знаат дека си добар. А ова верификација. Да, а ова е дека е стварно Друг е момент. добар ова. Да го поминуваш и тоа ниво. Чеј, па ја имам добиено и за И за глумец. и за глумец и за пееш. Да, имаш стаж, баце, да. Стварно. Еден од ретките што Па се- нема кој има така. Па не знаме да с друг дали има Па искрено. нема. И за глумец и за пеј. Игор може има нешто за пејач и за Добре, Игор е друга категорија, нели, он е 30 години на Злата бубамара. Ама се пак гледа. и он Ама прашање на дали Дац, има например, игрува и имаше за еден тој и за период тоа. кога во драмски, значи, се полнеа салите, се имаше одлични представи, нели, што се гледа и се поклопуваа работите да стварно луѓе уживаат во театар да се гледаат. Сега што уживаат, нели, со Ацо и Дат заедно, друго е, но кога ќе се врати у театар ќе види уште поголемо и појако. Да се среди, мислам на некоја таква од било која од тие 80 представи што ги има изиграно, а што му се 10 дијамант. Да се гледа. Интересно и како Сега е Дац има две работи. Ем да се врати во драмски театар, ем Добро. да намали уште 4 кила. Зашто сега се појава поише на телевизија и тоа се гледа како да има плюс 6 кила. 4 Да се- кај да. Ама 4 ги Па знаеш 4 како ми знаеш? кажа преска дека ги од Самајле 2 измери. кила ослабил. Да, се Самајле, гледа. ова- Сега ова што е чека за 2-3 користи дена приватни да се разговори. гледа. Да. Дека без леп не се јаде. Да се среди, да. Па бе, јас сега кај дракче. Па Готвиме со готвеше дракче. овако лепче. Лепче. Преш. Ама Тоа него значи дека јадеш. те бива за лепче и кога ќе Не, озвучиш јас вкусно грејата да го рековме дека изедеш. сум кулинар и јас го готвам се. Да, сега те поддржам. Така да- Ќе си дојде Кажи и го за тоа време. рецептот најбрз. Ацо кога нема Нека си ручек, гледате емисијата има на YouTube, на дека на Има дека рецепт за најбрз леп, Ацо кога што нема постои. ручек, го вика на Дац. Да му направи ручек. Да се. Коректен е. Мислам, Ацо знае кога да го викне, кога не му работи Не, ама лифтот. си се дружите Ацо и знаеш за приватно. кој спрат живее? Слушај го тоа. Ајде, Зашо му е да слушам, да на причај. 7 спрат живее. Да се гледа. Сега ме Јас- пресече, а можев нешто друго да Што сакаше да каже? На 7 спрат, ама најпоетска зграда е тоа, Огнен Неделковски А, исто да, живее тоа тука. го Добро. И кога не работи лифтот, значи ние кога одиме, ја нели текстови Огнен, Така. кога одиме нагоре надоле,
воздишки испуштаме и тоа е зграда на воздишките. Поетска. И писмата сами се пишуваат. И песни се пишуваат и се. Ама Огне на Поздрав први до спрат, а Манде е на втори спрат. И Манде. И Манде, Сега што добро, беше? добро. Они принцип да ти кажам, они меѓу себе не зборат. Зашто? Зашто Како не зборат? Зашто лифтот, чекај се, не, лифтот не му работеше нацо. Аха, а он на И се. тоа траеше 2 години. Имале куќен совет, се спокарале баца. Кој за паркинг, кој за лифт, за ништо, само текстописци со текстови. Види го. Дај. И Ацо зашто е вака Ова згоден, не а го Огне зашто е зневелен толку? Зашто Огне на први си иде пешки 2 спрата, а Ацо да се качи 4 пути. Заборави да купиш Па жена му Проше да заборави е тоа и куќе. тоа. Проше да е куќето. Куќе што? Осум Они пати го да се качи слушај, шитаат. И додека- после гледаш, Додека го И симнеш не е и да го зграда, качиш но- готово жетање. Да, не е зграда на поетите, зграда на воздишките, да. Така да на Ацо више не му смета тоа, И што не тука се работи лифтот. правеа најголемите песни. Даниел Кајмаковски доаѓаше. Заедно со Огнен текстот го правевме нагоре, надоле. Го растрча и Даниел е Па добро. Дури добро, го наштимавме текстот. Му се гледа одамна дека не Па не на е крај виден таму. со конец од оздола вака пушти Лисија колена. Есенски кога правевме, да. Ај, вака сакам да те прашам да спомна за театаров. Во последно време театар, модерниот театар, следиш нешто, одиш? Да, како не. Што гледа, што би Па види, препорачал од последниот? двата сина ми се глумци. Така е. Така да би било глупо да не следам. Што ќе им Барем ги препорачаш на следам, ги луѓе? следам нифако ништо друго. Навистина сме прилично зафатени со Александар и некојаш ќе утнам некоја представа. Е, добра тама работа. Така да не сум ги гледал сите кои што биле. Нешто да им препорачаш од аспект, убаво е да изгледате таа и тоа мене ми се допадна, лично тебе. Па еве, види, има, еве Адам Сојево драмски интересна представа, која што е, и самото име кажува, ја се полни салата, во мената 12-ка. Убаво време за театарот. Комедија е нон-стоп полна. За комедија не правам муаве, там комедија е... Знаеш ли кој е најголемата клjuč за публика? Добро, да привлечеш. Да. Млади мушки глумци. Може со право. Кога Комедија не купима. Да. И комедии се кои што ги сака народ да слуша и да се смее, да сака да А ако се навратиш ти кога беше млад машки глумец, Па да, и така тоа беше ансамблот. Па така да ти кажам, па тоа ти викам, ја исто и почнав јас во комедии кај Коле, првата улога главна ми беше кај Коле во Не сега драга. И комедија беше, и таа беше и игравме над 100 пати. Од имале многу обожавателки, се викала представата Не сега драга. Така. Па не, на времето немаше социјални мрежи, па ми става на брисачи, ми става телефонски писмеца, бројчиња? телефонски број, јави се, те Немаше сакам. месенџер И тогаш. така натаму и писма праќа. Ама така зезното па не можеш да ја И видиш. не можеш На да слепо треба да... Да. Знаеш дека и публиката била писмена. Е репликата, без да кажа. Не, па е. Па чија си? И тоа е. Па и така, публиката сигурно беше пописмена во тоа време. Сигурен сум. Ама и општеството, бе, Да, не комплетно све. Ама сега комплетно. луѓето идат повеќе во театар и Одат, тоа е многу одат. добро, бидејќи Одат, има така е. голема група и за нас за Злата Богомара е многу полесно да кажеме кога ќе ја доделиш наградата, не знам, најпопуларна представа е, не знам, Кој е, Синиша да? Евтимов, Вардарски пастови, веќе ја изгледале преку Точно. преку 10.000 Па сега ја луѓе и спомнавме тоа е- 12-ка е продадена до кај да знам Да. до есен таму до Добро, септември. има и други представи што се убави, бидејќи таа Имено, театарска окей. публика кога еднаш ќе дојде на убава представа, не знам, Вардарски пастови или 12 Адам Сови и така натака, таа сака да ги гледа и другите, бидејќи најевтин начин на забава е да отидеш на културен настан. Бидејќи за 500 денари гледаш 50 луѓе ансамбл што играат, што гледат или концерт, не знам сега, нели? Шоу. Шоуот прва, сега Злата Богомара е поскапо шоу, на еден и еднаш у годината Па е за друг тоа е момент, еднаш. ама многу е важно за луѓето и публиката да видат што повеќе да присуствуваат на културни настани. Тоа барем во Македонија е ефтина работа. А што се случува зад сцена на Бубамара? Пробај да Тоа не опишеш се на кажува, не, тоа не. деде, пробај да опишеш онака на лаик на некој што е фан на Бубамара и што си замислува, чекај сега, сите тие звезди се позади и што прави? Има, не знам. Види, многу е интересно на Бубамара, бидејќи е случување кое не е само во Македонија, него Така напротив, е, минатата регионално. година бил Желјко Самарџич, Желјко Бебек,
Северина и така натака. Значи цела Дино Мерлин. Значи Кој жене најголемите музички имиња што се од тоа, а и од областа и на глумата, нели, на спортот, биле присутни на Злата Буамара. Мене ми е, например, еве интересно, Желко Бебек беше пред 3-4 години, што има 78 години, музичка легенда, рок легенда. Он седна во точно 20 часот, во 24 минути, ја бих хотел да још трае, каже. Значи, он да ужива, не би хотел ништо да пропусти. Значи, он нели отиде во бекстејдж. Значи, не отиде ни во Си седеше тоалет. у публика. Ова е уживање. Значи, за некој така што е голема рок легенда, што имал преку 50 Чие години мислење ти значи кариера, многу. слично, да, вика, јас сме биле сите. И слично се случува и со големи имиња како Раде Шербеџи слично. Кај Раде беше поинаку што он кога излезе на први беше во бекстејдж и уживаше се слика со Џамбо Агушев и со целата и со танец беа таа година. И он вика, ова е неверојатно, значи ансамблот што најмногу го сакам, што го почитувам, нели, Македонија све, они се тука до мене, облечени во народна македонска носија, и он само седеше да се слика со нив, да се среди. Мислам, они уживаат да се сликаат со Раде, нели, да се. Значи на некој начин луѓето, ова е празник за сите луѓе што се занимаваат во културата, меѓу тоа може да се видат, а енергијата е убава, барем за тоа успеваме да го направиме не само на сцената, него и позади, на афтер парти слично. Добро, ама и тебе како креатор ти го полни срцето тоа кога ќе го чуеш, знаеш. Оваа работа се прави само за кејф. Значи за љубов и за нешто што ќе остане за идните генерации да се памти. Значи вака кога се навратам на назад, сега јас осеќам се уште млад, нели, ама кога ќе видам 30 години што сме направиле и колку тие реплики, моменти значат за луѓето што добиле награда, што учествувале, најважно за тие што ја гледале. Значи тоа се памти, се знае и се гледа. Тоа е некоја голема сатисфакција кога ќе се вратиш многу наназад. Значи кога си помлад, го гледаш било вака, било така, не, зашто вака имало. Исклучувај го од време на време, нема да не биде да биде поинтересно. А чекај, од зад сцената на Бубамара да префрлиме зад сцена на театар. Оде баш во студио во 16 години од нели глумци од Гоце, Чоре, кој се не дошол од постарите, но и од помлади како Тино, Атанас, Лилич, Баже Веселинов и т.н. И сите кажувале анегдоти од зад сцена. И секогаш на луѓе им били интересни. И со тебе сме зборувале кога си доаѓал. Да. Ама ајде да кажеме некои нови, ако не се лажам, не сме зборувале на пример. Има убава анегдота, интересна анегдота со тебе и со Ненад Стојановски, поврзана со пушка и кокошка. А не, тоа беше на Грефили Шприцер. Грефили Шприцер првата представа која што ја правеше Димитар Станковски, покојни. Ти си тогаш млад. Јас млад го играм дечкото, Ненад го игра таткото, а втората верзија јас таткото го играв Ненад на Ненад улогата. Така. Шприцер го играв, а ова беше као детето на братот. И да, со тоа време е малце така. Слободен. Ма слободен секојаш, сите зафрканци искачаа од неколку луѓе, од меѓу кои бев и јас и правевме да ни биде забавно театарот. Ненад прифаќаше зафрканција, а беше малку по така постро. Ненад беше, ама добро, мене некако другачие ме гледа. Мали тука и мора да има граница. Па не, нормално. И зема неколку представи ми на поред размислував да му го направам тоа. Има на едно место каде што вика дај едно кафе, демек на жена му, она си оди, ма какво кафе, на ќерка му и ја не можам ки си легнам, абе кој сте ви, кој сум ја у куќава девек. Можов и зема со ловџеска пушка, пошто е ловџе и пука баба. И се качив на една представа, зема фазан беше ствари некој кошка, фазан кај што он фазан со тие пердовите као он го имаше и мислам дека играше у представата, кај што го носи као трофеј. И он пука и јас се качив од озгора над рампата, над сцена. И го чек. Рампа кај што е се за светлата и го чекам. Како пукне ме го фрле фазанот. И он се гледа горе, погледна, го виде. А стегната атмосфера сцена. Да, кој сум ја, баба, онака мачо мен, нели сега ќе ви мама. И фазано. И бау, пука, падна овако ме гледа, а беше смешко на сцена.
И почна се смее малку, ама тога беше и крај на сцената, така да можеше да помине. да, крај на сцената, па идеше друга сцена, трга кај мене, ја вика, морав. Вика, одлично, супер. А имаше една, знаеш, таа беше нека ја најдат низ претходни 1-1 со местењето со првенците. Таа нека ја најдат. Таа, знаеш зашто ми се допаѓа таа конкретно? Таа е долга и трае. Само да речам, ти ги зезаш не една минута, него денови, недели. Има ли друг пат? Има ли друг пат кај што си зезал некого долго? Марин Бабич, злато моје, покојно. Тоа он многу се сакав, многу се сакавме. Го викав тато, он мене сине. И играме у представа заедно. Многу иста гримиорна бевме. Да му звони телефон, нешто и мене ми текна. И мене ми текна. Има еден друг телефон нов кој што го немаше он упишан. И ја му задзвонив и му го земав телефонот отворен, му го земав телефонот и му напишав на тој број мојот што е, му напишав Марина Курова. Име. И доаѓа од после од сцена, ја ништо се правам. Овако, го гледа телефонот одма дали му звонал некој, гледа. Пропуштен повик. Отвора. Која е оваа Марина Курова што сум ја напишал? Боже, кој знае колку сум бил пијан, што ми е запишал овако. Не ми текне. И врти на телефон, мене исклучен нормално. Телефонот да не се слободно му звони. Не, слободно му звони. У фиока телефонот. За другиот ми стои. Два имав тогаш. И нема. Пак излезе на сцена и ја му пишувам: не можам сега да се јавам, маж ми е тука. Ова траеше една... Ова е ден еден. Не, да, ова е прв ден. Ова траеше една недела. Он се јавуваше. Еднашка жена ми се јави: не можам да зборам сега. Јави се сега, еве го они. Женски глас. Која е ова? Ќе пукне една недела. Па како не замисли човече да си не знае која е. И со пораки нешто се допишувавме, не знам сега точно како беше, и на крај со Таше беа, со Анастас Становски. Анастас, поздрав, да го поздравуваме, да. И беа некоја кафана и викам: слушај да ви кажам, пошто сте побудалени 20, а и он не знае која е. Викам да ви кажам, јас сум, викам, Марина Курва. Да заврши. Да заврши ова. И така заврши таа заврканција, иначе траеше стварно една недела. Марин Бабич, легенда. Да. Во негово име да се спомене. Пауза. Мала пауза, повели. А ќе ти пуштавме слики. Ти имаш со простатата имаш проблем ти, да? Ако Поголема си или мал? Знаеш тој висот за простатата? кажи. Дај, снимајте. Да, еве го крупене. Да. Еве се овде. Седе са бајле некој рано. За млеко чекаат лед пензионери. И застанати пред самопослуга и едно младо дете. Го гледа еден пензионер и вика: што преживе тука младо дете? Вика: што си? Вика: дојден од Сабајле толку рано. Ја вика: бе, да ти кажам, само јас работам преку студентска, сестра ми студира, татко ми технолошки вишок, мајка ми домакинка. И да купам ова млеко за варење поевтино и нешто друго што треба. Вика: добро, вика. Ти шо пре? Вика: ништо, ја, вика, добро, вика, ја не можам да спијам од Сабајле и стари луѓе. Стануеме порано, вика, па ја ќе дам, седаме, со пензионери ќе се видам лево десно. И така, со здравието добар си? Добар сум, бе. Само простатава ме зафркава, вика. Што е тоа простата? Како ти кажам, тоа е... Ја мочам, ти кој што збориш. Па сакава да ти кажам. Глумец, тати.
Ти имаш некој нов? Ти имаш некој Не, нов? ова е стар многу вица. Ова е многу стар, ама е добар. Не ме текна сега дека Ранко за прв. Добар. Ранко за тоа го нема тука. Да, па затоа реков, добро затоа да не ти. Тоа ми беше асоциација. Се врати. Заборев за тебе збори еден виц кажав за Не зборев. Ајде режија архива да видиме уште една втора тура архива Златна Бубамара да видиме коментатори. Ранче на што ќе не подсети низ времепло на најголемото шоу во Македонија и Балкан. Се нашите три диви, се јо, нели? Убаво. Ова беше, да, ова беше топ. Ова беше добра точка. Најактуелна сатира и Апсолутно. најинтересни девојчиња што беа. Апсолутно. Е, тука фино овој покриен ти да му тој гол го носеше на Здравко Чолич. Здравко Чолич поинако, овој не слуша, не гледа, не. Да. Ајде идеме понатака. Пред тоа рече, ајде добро и ова Овој дека има и публика на. Ова е веќе дека има и публика, дека доаѓаат луѓе. да се пофалиме дека Се има луѓе. пофалиме, не е само драмски иманата и комедија полни, дека и Златна Бубамара. Раче, политички колкав предизвик е политиката во правење на Бубамара? Види, најинтересно е што Злата Бубамара е на некој начин, на сатиричен начин, ја покажува хронологија, да, Така е. и вади некоја така добра диагноза во моментот што се случувало општеството и затоа е можеби најинтересна. Ако не знам, народен пратеник на Нушич Добро. во тоа време кога е создавала интересни, сега е актуелна, ние гледаме да е таа политичка сатира интересна, представена дали на стендап, дали преку вакви музички точки, Така. дали преку некој коментар на општеството што ќе се памти кога некои деца после 20 години ќе кажувате ко вие кога правеле Бубамара, Така. види што било. Па ја гледаш го Кои се памтимо. овие три девојчиња што се ова? Тие се ја главни обвинителки што требале да направат нешто на друга страна, у тој момент најактуелни и најинтересни. И За политичка сатира. при мислењето на овие работи кога сте И сега тоа- собрани и ги умислите Да, значи, колку што е се стиска работа- на газ, колку на кочница. Значи во сатирата тоа што гледам, значи што е најважно е да биде интересно и за тој што е наменета, нели? За да не смеш да ја преминеш границата на добро однесување на култура и слично, бидејќи Златна Бубамара не е јавно обвинителство или не знам што било друго. Ние правиме да им биде интересно, да е забавно, на културен убав начин, да опишеме таа општествена трагедија што ни се случува сега на Златна Добро, Бубамара да убаво биде го кажа. во Значи да нема Или љутиш. како беше тоа? Потврдено Не, да нема- позицијата, Туку? одобрено од опозицијата. Да. Па добро, се е Да кажано биде од се. сите страни да се среди. Не дека ние Ама тоа е тешко да се направи, знаеш, тешко е да се најде таа некоја зона. Ако идеме по Нушич или по топ листа надреалиста од К15 да кажеме делови, Аха. да кажеме, многу е важно да бидеш пристоен, културен и добронамерен. Значи, Така ние сатирата што ја пишуваме, не ја пишуваме за да бидеме лоши или некого да направиме. Тие што пишуваат сатира или што се работат стендап, Така. по нарачка, политички, тоа не чини. А ова што е на Злата Бубамара, тоа што го представува Сашко Атанастино, нели што е проверено, низ филтри, низ слично низ сите години. Да, ме зборам сега за Злата Бубамара, нашиве што се, нели? Тоа мора да е на најдобар, највкусен начин и добро представено од најдобриот глумец во моментот што може Мене да се секогаш ми представи. биле репер К15 за тоа. Значи, добро, Убаво ови што го кажа. се игра на серија. Ма тоа е гениално како е направено во ова ти што го нормално, да, да, кажеш. све. Потврдено, Значи, види, а ние- како беше едните потврдуваат, другите? Одобрено од опозицијата, така, потврдено од да. И сега е важно да биде за Бубамара оваа година, например слоганот ни е вештачка интелигенција за владата, природна забава за народот. А тоа е слогано? Да, тоа е слоганот, зашто сега многу се збори за вештачка интелигенција, Тоа е топ имаме тема. нова влада и конечно да биде и природна забава за народот. Така да и оваа година мислам дека ќе биде едно од најдобрите изданија на Златна И уште една Бубамара. работа да спомнеме, сакам Повели? глумците пеат. Така Кои е, што се се вратија согласувам. и ми е драго што се вратија. После долго време. Ќе ни бидат и гости. Јас бев тој кој што заедно со Марин ја почнавме оваа манифестација. Така. И јас сум и кумот на манифестацијата, а после еве сега продолжија неговите керки што ми е мило. И таа манифестација беше на пример беше одлична на почетокот и еве и сега
Нема да учествувам, се слушнам со Маја, нема да учествувам затоа што мислам дека не треба да бидам јас веќе таму. Па ти пееш и... Па да, треба глумците пеат. Јас сега сум јас нели реков по привремена работа. Се не пеачите пеат. Да. Фатени му се тие бата. Да, фатени ми се да Каде настапувате сега оваа недела? Ацо, кажете, кај настапувате? Кој ја вака, Не кажи. Нешто да речам, дали е вистина дека имате букирано места до крај на цела година? Да. Да. Зборам цела година до Цела декември. до декември. До декември имаме неколку Секоја места чест. што се до Видиш? три места се до декември добукирани. Места што се Што секој месец По што- десетина пати, не поеднаш каде не Не, разбераш. не 10 пати. Абе, ама- види, кога си ефтин, ке те бара. Да. Да. Ти ми добар. Не бе, не, ние без пари го правиме, тоа е само за слава. За слава е тоа. Доста више, Само не за може пораки на за брисачи, не бензин, палат за више. бензин, за ке купуриме некојаш Да натаму се на. протера денот. Да. Па и готва тамо. Плаќаме со карти за Буамар. Да. Да. Компензација. Сега само Ацо да го каже листава, еве за овој месец кажи 3-4 кај сте сега. Почни Ацо. Не кажуваат, ќе не местат Не, Не би имаат редовни, имаат Да, редовни. знам се Тоа редовно. сакав да кажам Така. дека одмаравме овој месец. 20 дена за прв пат си земавме одмор од Па и вие да први до стигнете, бе. 21, Да, да. жив над келнери, бе. И тоа. И многу е добро што кај да одиме низ Македонија жаре, правиме со народов многу добра енергија. Значи, тоа не е свирка, не е забава, не е, него е некоја фузија интересна. Знаат луѓе, Охрид ни е, например, стално, Прилеп ни е стално. Слободно бе кажи некои местата, такви, нема да. Во Скопје сте во Трибека секој вторник, како му доаѓа? Да, таму Значи- тука сме само. Да. Баш песни што народ ги сака. Значи, нашиве песни ги пееме и нешто друго, што свири на Буамара. Одиме и буквално ја мислам дека вечерта со секој од што е присутен на вечерта се сликаме и правиме муавет. Значи, таа непосредност Народски. е народска. Така е. И Мислам, не може да се од прв глуми. ден и тоа е тоа. Добар и доаѓа така е, многу убав свет. убав народ доаѓа. Значи доаѓа народ кој што е Што сака културен да е важно. и е многу пријатен. Затоа ја и ти не идам. И, да, На врата не ме пуштат. нормално. Бара симпатични Не во свет. Да, Кога се збори Вакви добар е, добар. Кога се збори за Буамара, сериозно. Да. Да, малце да се. И слушај се изненадување. Пушти режија слика. Која е сега оваа фотографија? Кој е овој убав дечко? Ова ти е жаре 2000-та година. Види го бе како интервју со вампирот. Уште Том Круз и Бред Пит фала. баш стварно Види го залижан, овака, Само што излегов од срце тетовирано од спотот. Истото е ова. од снимање? Па да, тие денови беше. Аха. Ова е, значи, нашата свадба со Ана. 2000-та. Години се поминати. Бат се памтиш? Како не, Ранче? ја ако имам 3 Pfizer-а, све памтам. Свадба? Не сум бил на свадбата. Свадба што така, случајно, не беше. што Ali случајно pamtam излезе дека снимана имаше на на биде телевизија. и на телевизија доди. Да, Ацо беше. прва свадба што отиде Па на бира телевизија, Лацо кога да викаш. Да, да. Ти знаеше за тоа? Па добро, спонтано отиде некако. Тогаш влегува камермани како стигнеш. Влегува. Чекај, Сега, да им објасним. Си имаш свадба, нормална свадба. Весна Бејби, нашата пријателка, исто беше поканета, ама Добро. она си имаше гледана емисија и Тогаш беше вртелешка, бе. Сите Телешка, дозна да. дека Ацо се Да. оженил и популарноста му падна кај женската Да. млада популација Нагло. одредента. Нагло. не, најмлад, Значи сите го најмлад оженет, одредоха. најмлад оженет. Најмлад оженет на естрада. На 21,5 години. Ама како му доаѓа 25 години Ама потоа? Ацо сака да чека златна свадба. Сега е сребрена. Да, така да, 25 да. години потоа? 25 години в септември, здравје Боже. Сврсто и заљубено како првиот ден. Па нема такви парови на естрадата. Па ја би Жаре, рекол ти кажам. премногу ретко. Многу ретко е. Мислам, еве и Ранко е Па добро. Буштер. Ја не сум у естрада, тоа е друг Не, дел не, сум да се естрада, среде да. да се. не, Ја така деца си е, чувам што подобро. За дац после ќе кажеме, ама убав настан, многу убава свадба у Маракана се случуваше. Исто така, сите познати Кој ви свиреше? Дуле и Коки, моите другари. Браво. Значи Ептен, со нив. Со кој што имаш мега успех со и виолина и дружев, гитара. и живеевме заедно. И
правевме песни заедно. Така. И Обележавте дојдоа еден на период од... свадбата, отпеа за мене. Славе Димитров исто многу драг човек, наш. Абе, знаеш Влезе колку со беше убава неколку свадбава? песни. Да му Убава, дојде на да. човек втор пut да напрезваа. Оче беше... Толку беше добра свадба. Правил ли некој друг свадба да видиме? На Кога сме 21 веќе година. кај свадби режија. Ајде да видиме. Ајде да видиме. Опа, ова од старт се гледа е нетипична свадба. Со микрофони. Со микрофон. Да, ко од црква онака. Ова, кажи си. Ацо Имаше ми од мене слика од мојата свадба. Ацо ми е кум на свадба. Кум си го? Да. Да. И Мораше. Мислам, Мораше, и ова бе- сакав и мораше. ова беше изненадување едно за мене. Јас со Чекај мојата- се, свадба. Да. Пази, Тоа е, он да. си пее Бевме во на Тривек. свирка. Во Тривека бевме. И сега јас со мојата сопруга сегашна која што ме зема тогаш. Она ме зема. Ние живееме над 15 години сме заедно. И не бевме регистрирани. Аха, Едноставно. Добро. Е сега, заедно со Александар, сестра ми Ивана, Весна, Роки Матичарот, Весна сопруга. поздрави до Роки Матичарот голем, Ана, Весна Сандра, сопругата Ана, Сандра. Сандра и Сватови. сватови. Само млада женеца појма не За да пројде. Да, Само он не за, знае. застануваме на пауза. Чекај, уште малку, што слушам нешто некој свадбен марш. Што е работа? Викам, треба некој да поздравиме нешто, некој Секој ќе вечер се честитаме. Вие сте си на нешто, нормален да. настап. на нормален Зборам настап. за тебе, у твоја глава. Гледам Идеш да заработиш, дојдеш. одеднашка и гледам сите жени со некои траки на глава, Аха. а жена ми става вел. А ја знам колку е блесава. А ја И мислам, бина да иста ја крвна заклучив, група сме. Да не може да искача. Иста крвна група сме Пошто овако. не се знае, а? И Не знае. не знам кој ми стаи лептир машно. Па, не знам. Дојде некој ми стаи лептир машно. Да. И кога го видов Роки со книгата, Готово. викам, ја ќе се жена. Многу убав начин. Да, викам, ја сега ќе се женам, значи. И така да се оженив, кажав да све. Бурми, купиле бурми. Мислам, што ти кажам, со сестра ми биле се што треба, Бе, све А протокол. слушај, а се шуња еден фотограф. Да, и тоа. он вика, бе, што бара Сликаров? Викам, добра е свирка вечерва. Од Трибека рекоа мора да сликаат ова. Зоки сакал да овековече. Да. Викам, Абе, многу они и трица свадба Абе, многу ми прави, е на чу- работа да заработи, Ем гости. сите сватови платиле, ја женет. Па и само за матичарот. Мора реплика, Па и да, те рече, човек. не се женам за без пари. и зема на крај таму кредента сите поклони. застанавме. Исчита Роки све кој што треба. Си кажавме да. И излегувам надвор колата со конзерви направена, Just married. да, напишано на А овако прв танц? Направија прв танц? Не знам, појма нема избунет. А, це. На вакви свадби не се Не прави може, прв не танц. се. А на вакви? Се оди Прва прва песна Да, влезе да, да, да. Завршивме со овако, со свиркава, собравме од Трибека до некое јадење, што имаше, нарачавме, земавме пијачки, вала Богу јам дома. Отидовме дома, се собравме дома, сватовите еден бољу луѓе, и се имаме у оној виртуелен куќен совет. Нели сега На Вибер. Да, на група. И викам, извинете, викам, луѓе, малку ќе бидеме гласни, ама ја напрасно се оженив. Да. Така да не ни знае. Свадба на Ќоро. Да. И така да Сега ај раскажи за медениот месец. Па ја не знае. Како беше? Абе, нас Идеме на свирка во Охрид. И гледаме не една, знам. гледаме една женска. Пецам ја таму, пецам. Ај чекај сега да видим уште некој. Чекаме, дај една Чекај уште реплика. некој да видиме. Ајде.
А овој кој е? Ја на свадба ствари како. Еве, моја невеста, мајка ми и татко ми позади. Татко ми има 90 години, мајка ми 81. Тоа е ген, браво. Живи Видов. Браво. Овде има Кога дига се дигаше. Да, имаме поклон мајца од Новак Џоковиќ, као поклон од него за Стариов да се види. А невестава се тука трудна 3 месец, а иначе сега сме како се вика, сега 3 дечиња имам. Така. Да се гледа. За медениот месец не сакам да раскажувам, да се гледа. Свадба ко свадба е. И шта да се прича, парада, пијанство и кич. И позната цура у бело. Беа, вака, джет сетот дојде. Абе, свадба ко свадба, види, ја, например, не сакам за свадба да... Ја, мислам, не сум ни толку популарен во јавноста, знаеш, да ме познаваат, да се среди по име, по презиме, нешто од позади. Сега после емисија. Ама викам, викам да не ме ставаат по вестици, по тоа. Обично со Пандев те меша. Да, не, Пандев Влад беше тогаш, не можеше да се гледа, да. Да се среди. Значи тоа си е нормално. Фризурата уште се. Да. Оригинал. Ме се пожали Горан пред некој ден кога бил тука во Македонија, па му дошле некои луѓе тука на улица, вика честитки у кафана, кај били у Дојран, не знам. за Буамара му Да. Не, почна да го фали. Браво, Ранко. карти, не да она човек вика кај заглави ста. После абе ти вика де си Ранко. Има луѓе такви што за жал не го препознале Горан Пандев. Мене ми убаво као Горан ми е супер. Па нормално, па као кој сакаш ти до кај се стигнат ко Да Горан? не личиш на некој политичар, тоа е лошо. Те поплюкаат се кад. Си бил дел од правењето на Бубамара, така? Си присуствувал на состаноци на... Он има песна Горан Пандев со Тони Зен, ејка Мацо Горан доаѓа утре во Македонија. Еве ги. Со фризерите. Да, со брат ми. Вика, види, немаме убав у фамилија, немаме тоа. Колку што знаеш вака, колку што имаш информации. Која сочинува таа академија што дава Бубамајс? Тоа е голема тајност. Голема тајна е тоа. И добро е Ацо вака што иде по тоа вака официјално, иначе вака е работава. Има 14 луѓе што секоја година на некој начин ги консултирам. Сите, да, нема везе. На некој начин, убаво кажа, да. Ако гледам, обично беа порано се знае кои се луѓето, но првите 2-3 Бубамари, ама почна да лобираат, знаеш, као све. А сепак испаѓа моево име и Бубамара да се спомнува таму, да не иде преку мој грб. Вие кажете што мислите, на крај пак ќе пресечам. Фер. И мислам дека е коректно така. Како не? Ако си домар и ако мислиш имаш убава, знаеш, се верувам дека е добро, да. Знаеш ли, Ранко, како отворено... Гласајте сите вие, ја ке... Ранко, отворено си кажи. Па зашто сега да Последната сега, не знам која беше, која година е. Ранче, чекај да видам ова, 17-та, Ранче. И слушај сега, 17-та и збориме се јавува за карти и ово. Оне му викам, Ранче, бе, ќе даваш или не други работи, овако не зијам демек да не дојам вамо таму. Бат се вика, какво давање? Вика, наредни неколку 3-4 години, вика, не може да ти дам. Вика да си знаеш. И коректен е, си разбра се гледа. Да, окей, фер. Види, во име на приказката има нешто што е секогаш квалитетно, добро и се. Најважно е на луѓе што се млади, што почнуваат, да им се даде некој кураж, да им се даде ветер во грб, да ги приметат луѓето дека знаат, дека се добри, да се слично. Бубамара, сега ако гледаме на нас за сега 27 години, еве за најголемиот да збориме Кураж за младите и за Андреј Панчо. Да, значи да не била Злата Бубамара во 99-та година, да. Така. Не. Нешто така. Несватливо. Затоше беше сега он е најголемиот во музичката историја на Македонија како поп-пеач и како икон на све. Да не била Злата Бубамара во 99-та година, не се случила тоа на 3-ти, 2-ри. Нели да не присуствувал, да не сме го прогласиле како најперспективен пеач, утре дента можеби немаше да го приметат толку многу, па да се нафатат околу него менаџери, Моби Мак да застане зад него, нели, Авалон концерти и слично и милион други работи. Вијателноста на Бубамара е неспоредлива, Сашко Коцев е таму виден. Тино Атанас таму добиле ветер во грб. Тоа е. Значи на некој начин е убава таа енергија и дружење меѓу луѓето, еве Аки Рахимовски која беше. Сега он е легендарен пеач за цела Југославија, лидер на Парни Ваја, кога дојде да ја добие наградата за трајни музички вредности Бубамара, моја идеја беше да настапи со хорот, академскиот хор Мир Чацев.
Аки рече ќе дојдам 7 дена порано во Скопје за да може да се подготвим, бидејќи мене ми значи. Но тие 60 луѓе што учествува во хорот и таа вечер што се случи, пред се тоа не е важно што он свиреше со Васил Хаджиманов, со Гаро и со се тоа е голема работа, но тоа дека он се дружеше 6 дена со нашите музичари и со академскиот хор Мирче Ацев, со сите тие хористи, за сите нив тие вежби, нели, сите тие проби, значи многу бидејќи гледа како еден најголема човек, како најголема рок легенда, ги подготвува проби, како реагира со нив, како разговара и како се прави една проба на голем играч. Непроценливо. Тоа е едно искуство на едно одлично уживање за нив. И што е најважно утре. И после тоа пред се ние секогаш си ги викаме академскиот хор Мирче Ацев, нели, да бидат и на афтер парти, тоа изгледа многу убаво бидејќи обично се погаѓа да има само двајца што знаат да пеат на некоја забава, а ние после Злата Булмара имаме преку 80 луѓе што знаат да пеат. Видиш како сериозен е за Булмара. Партава е некоја ше подобро. Да. Морам така да изгледам маце повеќе. Видите, биде интересно на луѓе во публика. Да дојдеме до хорот, до афтер парти, да се може ли седиме? Архива само Булмар. Чекај, малце архива Александар Митовски да видиш. Може. Ајде да видиме. Па Ива Бајаги. Ајде. Ова е значи Душа Калдрма. Овој не е толку старо ептен. Ова е 2003-та. 2003-та? И Море добро, па се види. Ранко учествуваше оваа песна, кажа некој финти што многу помогна. Да, и после кога го извадија спотот, ова се пушташе на македонска телевизија многу и после дојдоа многу луѓе викаат вакви спотови да не плаќаме радиодифузна такса и тоа го прифатија кај луѓето, спотот остана историја и најпозната песна на Ацо и Даци на Џорлев мајстор. А со што учествуваше? Он кажа некој овде виолината маестро Џорлев ја свири и он Види, тоа се продуцентски работи се више. Продуцентски работи, како да се скрати песнава, кај да влезе соло, Како каков ритам да вечен, направи. ама се ја направија заедно, супер се направија. Само Песнава и Булмара ова е никако да ја скрати. Дури на Булмара Само Булмара не може да ја настапува. скрати. Да. Да, добро. И тогаш И на публиката беше Булмара воодушевена, стварно песна. Ај следна. Гиш, Драган Костич, Ова е Калиопи. многу убаво дружење и Даце тука млад. Значи, Уро, Уро, Дарија, еве го Даце. Значи собравме преку Кај, 40 луѓе у една куќа у Дебар Мало и го снимавме Ова е спотот. Искра Трпна, така Една беше? човек живее. И жаре тогаш тешко беше да се дојде до камера. И овие спотови се стварно Бога ми. до некој начин историја. Знаеш која е таа кафана кај снимавте во Скопски мерак сегаш? Да, во Скопски мерак. Ама негде доле беше се свимјаше Долу по у скали. подрум. А? У подрум, да. А кој рече дека е Кафич спот беше. беше или што беше? Спот. За која? Дарио, јас и А, Уро. една човек живе. човек Да, живе, да, браво. Ја собравме цела спортска естрада, музичка. Од меѓу првите од тие таквите all star екипа кај што. Немаше такво собирање до Точно, па после други почна да интересно прават. беше. Да. Ајде следно режија. Ајде. Срце тетовирано. ова е Романтики. 2000-та година. Што те инспирира срцете? Од кај бе срце тетовирано доаѓа? Тоа е толку длабоко. Срце тетовирано. Пишував ја жаре такви длабоки текстови Ова треба средна многу нешто да школа. те допре за... Уште од средна школа. Во срце имам тетовирано еден збор. Извини. Абе и се извинува човек. Душа. Душа. Е, тоа после 10 години ми текна муабетов од која стана маса... Ова многу хит беше оваа песна. Како не, Ацо како не не. беше популарен тоа, ама песнава беше хит. После песнава стана он. А, се не беше полар. Ама Трифун. еднаш човек живе. Трифун беше, ама Фати после го и победи. дат смалце од таа страна. Не можам старе, он нема да разбере тоа што треба. Оне давака. Да, друго е тоа, драмски театар. Слушај, Кажи. Ама види, кажи сега, Кометал го спомна. И Кометал е победничка химна. Чекај, нека Направи докаже сега за Ацо, срце Кометал тетовирано. шампион. Чекај, Абе кажи. што ќе збори сега? Абе нека си каже, остави тоа го. е интересен парадокс. Еден збор, извини, душо. Два збора. Два збора. Итар бе лаже човек. Ама Стварно. све си има зашто. Убаво викаш што. Ти што памтиш, извини или душо? Двете. Па не, зборот е тетовирано е извини. Е, така е. Ако више идеме што е тетовирано, Тетовирано е извини. А се он се обраќа на душо. И кажува. Да, право, така е. Кода и вика Ивано, како и да. А две се победнички така е. песни. значи. Која е втората? Кометал шампиона и Македонија на Јозеф. Да. И Македонија. Ама најавно сега за вас. спомнавме иначе он кога извадил полуфинале Кометал шампионе,
Тоа беше сигурно дека победуваат овие. Виш, он си седи, си чека тезгица, у 7:30 да заврши такмицата. На площад. У феротурист. 4 дена пред тоа закажа. Ги загрева прстињата. Срце тетовирано. Не, тогаш Кометал има песна како е добро видете тоа. Добро си ја пеа на коментарките, окей. Легендарна ја пеевме со Тоа беше неофицијална песна, ова беше песна. Да. Ама пробавме да направиме нова и успеа. И многу успеа. И многу успеа. Така И е. на площад тоа беше делириум таков. Таква атмосфера, мислам дека Па ти после самостојноста на Македонија. за околу тој концерт кој беше. ако не се лажам, Трифун правеше 30 годишнина од тоа хубаво ваму у реплек. Као си каше Не, ден и важно, ноќ. важно, тој момент И имаше сакам да кажам среќа. 30 години отпосле, пак беше Песната делириум што се ги штира слушаше, коментарки да, и да. луѓето што беа гостите, знаеш како им се напуни срцето Па, кога се пушти тоа, се сетија. Тоа знаат, настапивме, тие да. се легенди се. Така е, а 100% фанки шо ти текнува кога ќе се сетиш на таа песна или Таа спотот беше кога ќе го најлуда видиш. песна у тоа време. Со Дарко Димитров многу работевме. Он беше нели мозоков на таа новата продукција и продуцент број 1 во тоа време. Многу правевте музика. И отидовме со фанкерска една песна и ја сакав да биде таква, а он вика ајде ќе пробаме вакво нешто, а викам дали ќе помине ова. Ќе помине, ќе видиш како и Ти беше, текстов ти ја беше го чудно. направив. Знаеш, зашо знам стилот на пеење? Не. Тотално се Ја нешто тако нетипично. фанкерски пее, Дина Дворник го слушав многу. Так. Мислам и, ама беше баш и оние старите фанкери, знае, ранче од времето, Тафталиџе и тие, викаат, сте ја погодиле песнава, Хитиште. Ептен, у тоа време и ден денес. Македонскиот Рик Джеймс пас. Нема забава да не ја побараат оваа песна. Чекај, ја А на таа свирите? најскапа песна Си е ја таа. освирил некојаш со дац? Да, ја бе. Треба? главна А, песна, да. Не, озбилно. Ја бараат многу, ја бараат. И знаеш да ја отпееш? Како не? Тоа се бара, браво. Како не? Браво. Као твоја е пееш, а? Ко ти да си ја напиш. И Одлично. Македонија си дојде после со Тошо, тоа беше исто како круна на Да. на овие спортски веќе. Таа песна заслужуваше подобар спот, ама еде, тоа е. Не, Жаре, тоа судбина беше тој спот. Тоа вака е направено. Значи, на тоа снимање викна една камера колку да има архива Колку да се сними нешто. да се сними. Мислам документарна да има и тоа и остана за жал. Добро. Ама Немаше. песната живее до денес. Да. На сите спортски настани. И ги бодри сите На сите спортисти. спортски настани. Спомнуваме од тоа како ве пречекуваат на настапите и колку е живо, колку е луѓето онака се во делириум. Ако има прослава, пример Нова година, дали и во која мера е различно од обичен настап? Еве да речеме последна Нова година кај бев? Во Трибек, преку ден. Трибек. Да. Се разликува од под наводници нормален настап? Па види, знаеш зашто се разликува? Прво затоа што За е многу работи. Па да. Прво зашто е еуфорично. Прво. Второ затоа што почнува новата година денска. У Скопје нешто почна Па поише да ги дења, прават. Слава? Да, Навечер, поише дења, навечер нема, преку ден се да забавите. Навечер се луѓето по дома. Значи почнува од 12 часот, завршува во 8. Тоа се 8 часа. А ние почнуваме негде околу 4. На 16 часот. Значи, 3-4 сата више има. веќе 3-4 сата имаат они фора, И спремните се. луѓе. спремни се, знаеш како? Па тоа е идеално. Ама идеално е. Зашто знаеш како ти Тоа е спремни сон за било кој перформер. тоа е пенал. Да. Да. И топка да е Без стајна голман. без голман. Топка да е стајна само треба да ја шутнеш. Зашто си толку глуп да шутнеш на друга страна. Чекај, Така Ранче да. ќе ти каже и на ова нешто. Што? А, викаш ке има реплика? Концентрира нешто. Му избега. Абе остаje него подсетува. 100% факт. Него подсетува и остаje. Нека се замисли нешто. Не сум бил ја не сум бил на. Така да, Да не може да збори. така да овие значи тоа е единствено. Пробај пластично да објасниш. Гледај, пример, дава. Да? Дали на нешто што во обична вечер би немало никаква реакција, овде би имало. Па
Не знам. Да, длабоки. Длабоко е. Да, па не знам дали би имало. Тоа салфети се потрошуваа. Имаше Ще салфети. точени се ваца. Салфети се точени, да. Ама ги собираме. Дедо, да. Утре дента пак им ги Да, фрлата. доаѓа со метла со. Дедо Мраз дојде, беше што се појави Дедо Мраз, Да. со цела вреќа, два одеше со вреќа, со салфети и ги делеше по сите маси. Но тоа Мислеа, шо вас ви е носи, да. заштитен знак. Так. И тие салфети се кинат. и А зашто се фрлаат. фрлаат салфети? Што е? Зашто се фрлаат? Радост, Ранко. Да, од среќа бе, од среќа. Среќни се луѓето затоа. Зашто? јаде. Пил си спомнат. Среќни се луѓето баш као ова. Ја не разбрав, извини. Што ми се Абе. Среќни луѓе си фрлаат салфети. Добро. И се Место да не Па кршат ти тањери. не фрла салфети кога ти дојава ка среќа. Прв ред тоа ќе направи. Да, Кафана не сум фрлал салфета. Не, прв Не ред. си дошло, а? Ама не е таква се. ќе земеме на Буамара се ќе Веќе кога фрлаат. идам, него фрлајте. Кај седиме да се прв ред. фрлаат. Во шолја. Ама отидам на концерт и да ми фрли Кај ќе да стаиш да се? Дечко, што е? А? На Буамара, тука. Ако доете вчори ред или на бина, кај ќе биде? Кај ќе прави? Чак. Со вас не сте. За Ама е фрлање. посебно Камелија. чувство е. Така посебно чувство е, знаеш. Пошто баш што викаш сега, има сите се загреани, сите се расположени. Препоставувам пеат со тебе малтене на секоја песна. Не, се доаѓаат се качуваат до бина и да станува тука и каде гушне да пее со тебе. Тогаш треба салфет. Затоа што тогаш треба овде да стаи салфет. Пошто ако си од оваа страна да те не те плюка. Затоа што сите се веќе не кај се осеа бе. Еј, кажи од кога сме тука не? А тоа три. Да, Поручек. Се вика фрли една пијачка, ова една ти салфети. Да. Инаку интересна работа е по овие кај што одиме? По градовите, да. Градовите. Например, Кире Лаки го поздравуваме и Владко. Добро. И македонска куќа е Прилеп. нивна Прилеп. Да, Никола Браво, еден прекрасен човек исто. И одиме кај кај Кире и викам сега Устари му се јавам на Кира, направил плакатче да му пушти за да Треба ли за да пуштиме плакат? Да се пушти за реклама. Тие ги прави Александар. Све прави. Само да се разбере. Александар Нема тука Александар е тимот урудник. Александар влага урудник од Сабајлен и работи. и си работи, и го нема. Знаеш како он со потемне тена, оне малце бледо ли? Влего е, да. Дека е Сонце не го урудникот. фаќа. Не го фаќа сонце. Да. И дизајнери. И сега значи правиш ти без вештачки постерче за настапот и им го давате на кафичот, ресторанот да си го стави на социјални медиуми. Така е. Добро. И му викам на сега ќе направи Александар, ќе ти пушти пост. Не рече, не пуште никак. Немој молим. Зашто Само викам да не чудно, пуштеш? Да, баш чудно. Не можем, јас со пола град веќе сум скаран. Шо е ве работа? Па не може, нема место више. Па викам, не, вие пуштивте нешто? Не бе, не Сами си пуштивме. направивте? Не знам, вика, од кај се. Дали, вика, персоналов им каже, од кај дознаваат, не знам. Дали не персоналов им каже, пуно е, вика. Значи на необјавено цела кафана резервирана комплет и вика болje и не вика, ми даде реклама. јас се карам, вика, со пола град сум скаран, зашто за мене нема место. Еранче, ај сега да ти Абе видам. не верувам. Слушај, има и друга работа. Сега да не почнеме Зато идат по 3-4 дена. Да, по 3-4 дена. И Дома нема друга оправдање, ра- мора. Друга работа има Се една, навечер ли да возат, па ти нема која така. што вика, Да останат. која што вика еден, слушај, немојте вика многу да ги дигате на брзина. Добро. Немојте да Темпово. овако вика полека малку. Играат, за ова. не ни јадат. Играат, вика не јадат. Има логика. Да, Па има. Да, одма Демек, стануваат, спусти играат, не малце, јадат. Чекај, да, полека со малку балади. првдел, полека смирител, ќе станат, играат, не јадат, вика. А па вас Да, кефи, е? да јадат, вика сакат. Сварно, чекај, сакаме тоа да е ги интересна дигнеме, работа. Да, па да, нели као перформер, Да. ти одиш на тоа да максимизираш атмосфера. Да. А Од таа страна А е од друго. таа страна не е. Ама гладни гости кај се трпат. Намрсно, па после. Ацо има пишувано, спомнавме само еден хит, мислам до сега во мојата виолина и гитара го спомнавме со Дули Да. Коки кој Тоа е е првата- мега првата хит. песна, Но ти текстот. имаш направено еден куп. Јас ги замолив дечките од режија да склопат мини компилација, далеку од сите познати песни што си ги направил, ама ај дали ќе се сетиш и дали ќе ти текне некоја приказка околу нив. Давајте една по една да видиме кои се тие песни што Александар ги има правено. Јас сум таков и така
каков сум бил. После тебе јас сум крал без круна, виолина без златна струна. Кометал шампионе, играј ти за нас. Знам дека си ти, кога вика мало, никој нема. Знам дека си ти, Само песна ми затвара рана, најдек се напие цела кафана. Македонија сака победа, милион срца, една молитва. Крал без круна Едноставената снимка. е нетипично, што кога ќе ги видиш сите овие, како да е малку, како да одскокнува од другите. Па да, таа е Жанровски зборим. Таа е автобиографска прича, ти кажам. Со Миле седнавме еден ден, ми ја раскаже приказката за неговата сопруга, што почина. Од друга страна, тука и нашиот другар Мартин Мартини. Во Мартин исто време, Лептокарија, Мартин поздрав Лептокарија, Мартин, му се случува иста таква идентична животна приказка и некако се споија тие две приказки и ми дадоа некоја инспирација да го Од двајца направам драги тој текст пријатели. Крал без круна. Двете нивни приказки да ги преточам у една песна. Текстот и музиката се твои? Комплетно, да. Комплет. Комплет. Секоја И- част, браво. И затоа Миле ја пее, а Мартин му е на спотот. Затоа што направивме една таква фузија и еве, баш со Миле, кога контактиравме, вика, после не каниме песна што така е, секогаш ми ја така е. бараат секаде. Ајде да направиме нешто друго, ама ја, еве и други пејачи од народната естрада ми викаат, ама Па добро сега толку е времето. не Прво и да времето, сакаш кога. него баш немам песни у фиока, него Треба специјално. За човекот специјално го Спомнав ни сите овие години си еден од најактивни со портфолио широко. Колку се заработува после сите тие години од тие тантиеми? Како е кај нас средено и дали е воопшто на некој начин средено тоа? Заработуваш ли од горлива- хит што си го направил во 95-та? горлива тема, да ти кажам, не ми е до крај јасно тоа. И Ранко има своји ставови као радио. Види, он подобро да не каже колку заработиле, ќе треба ќе ти кажеш зашто работам тука, ќе се Да. скршиш главата, значи месечно. Мислам- Од тантиеми само. А пази, а толку Па сега не хитови се се. така ше стана 3 виливаце, месечно му стигаат. Мислам дека Се зеза. некое померување имаше од она што беше на почеток, мислам, као автори што го имавме тогаш, беше бедно баш. Зборуваш пред 15-20 години На пред. почетоците, да. Добро. И тоа беше раритет кога Славе Димитров, не знам, го имаше у интервју, доби толку и толку, а таа песна доби толку. Има напредок секако, но мислам дека не, ако се подобрат системите или правилната распределба на она што се пушта или не знам. Добро, не ги следам тие работи, искрено. Вајда се негде во странство средени, така Ранко? Има начини. Широка Види, тема, да, кратко и јасно да кажам. широка тема. Додека си продуктивен и додека работиш и додека гледаш, Да. тоа е став на Оливер Драгоевич, Кемал Монтено, луѓе што заработуваат од тантиеми. Да. Вика, додека можеш да ги контролираш нотите, нели, дека знаеш аранжмани направиш, дека играта на да зборови, работиш. текстовите да работиш, тоа се работи, зашто животот брзо пројде. Ако заглават уметниците во тие правни работи, уметнички и мислат на ЗАМП, тогаш ќе се зездат. Значи има некој што ги штити таму во ЗАМП, имаат правници, уредници, луѓе што размислуваат за тоа. Другото, уметниците и сите други нека си се посветат на својата работа, музиката, која ќе направат 20, 30, 50 песни авторски, што нема да личат на други песни што се од странство и така натака и лево десно, тогаш ќе заработат нешто пристојно и мислам и дека и доволно заработуваат. Сега мислам дека долго горен прилив. Само што има некој можеби нерамно правен или некој неправда имало во изминативе 3-4 години, каде што Нелогичности, да кажем. има некои нелогичности. Сега тоа ја не ги пратам до толку, него генерално е на секој од музичариве, обично и на помлади и на постарите, вие размислувајте за музика бидејќи имате дар за тоа. А ова друго ќе си дојде после, тоа е као бакшиш, знаеш да се гледа. Држи. Сега на нив не им е толку важно да кажеме настапуваат, имаат по 5-6 настапи во месецот, така тоа е доволно за лична сатисфакција, за работа, за живот, за дружење со луѓе, значи повторно си врзан со сцената, со музиката. Има уште 80 такви бендови, групи што исто така функционираат
Нели на тој начин бидејќи живеат и работат за музика. И ние сега Злата Буамара, медиумиве, телевизиве, редовно, зашто се е компјутерски све се испраќаат тие извештаи, доаѓаат кај авторите што се емитувани песните, после тоа како се распоредува, тоа си е нивна работа. Така да тоа мислам и безпотребно е да се збори, ќе викнеш многу од овие што се внатре вклучени. И ако сакаш да ти е досадна емисијата, викни ги, зборете за правни разлици, статуси. Ама точно рече Ранко, седевме една вечер со Кемал Монтено, легенда, Ранко го угости, и баш тие зборови ги кажа. Значи, луѓе, правете песни, правете соработки, пејте, нека се пеат вашите песни, дајте на млади да ги препеат кавери да направат. Тоа е многу Он беше кај Маршал, имаше Вие го правите, Даци Александар, и тоа стари песни ги Треба да оживувате. се слушаат. Тогаш имаше Кемал Монтено концерт во Скопје и после вечерта дојде кај Маршал, нели, кај нас у кафана. Во твојата. Кај мене, да, историското гурманска кафана. Кај што јадеа туфакија босанска. Како балканска виагра луѓе, да се гледа. И тогаш дојде вечерта и лепа Брена. Бидејќи беше во Скопје, му направивме изненадување на Кемо да она се вика, ќе каже, ќе направиме што со Тондор пее, вие исклучите го неговиот микрофон, ја ќе влезам со мојот. И почна тоа, Сараево, љубави моја, он пее и од едно време Брена се пее во задње. Сараево, он си ја пее, вика, како мој глас као Брена. И дојде Брена, 2 метра, нели, голема да се среди, тоа е исто незаборавен концерт и после тоа продолжува во кафана да се гледа и баш беше, не знам, Џорлев, други, сите, мислам, цела естрада дојде после тоа, да се видат и со него и со ова, и баш Кемо тоа го кажува, значи финтата е, кратко трае животов, додека имаш енергија да создадеш нека песна, некоја емоција, да ја пренесеш на некој концерт, дали во кафана, дали на телевизија, во емисија, нека си продолжи, да остане песната да живее, да се среди. Така да, еве, тоа е као порака до сите. Размислувајте на тоа што најдобро го знаете. А треба таа администрација да си го средува тоа. У принцип, тоа така треба и во животот и за многу работи други. Така. Добро. Супер. Се е подготвено. После 15 години знаеме како се снима емисија и знаеме дека не е само да изгледаш добро, туку треба и да се чувствуваш добро кога ја водиш. За силата што ми треба во секоја епизода. Ова е тоа. А сега пораки од нашите партнери. Во време на настинки и вируси ви го препорачуваме имуночајот на Good Nature. Представува микс од грижливо одбрани билки во комбинација со цинк за дневна подршка на вашиот имунолошки систем. Цинкот го поддржува имунолошкиот систем и ги заштитува клетките од оксидативен стрес и со една шолја чај внесувате 15% од препорачаното дневно внесување на цинк. Ова е имуночајот од Good Nature. Сместете се удобно, почнуваме со најдобриот шопинг, влезете во онлайн продавницата на mk.gorenje.com и одберете апарати за домакинство по одлични промотивни цени. Селектирајте категорија на апарати, погледнете ги моделите со одличен детален приказ, нарачајте и очекувајте ги со бесплатна достава. Одете и видете на mk.gorenje.com. А за сите вие кои се грижите за своето здравје и физичка кондиција, Имлек го има вистинскиот избор. Протеин шейк или пудинг, за во оние моменти кога сакате да се освежите и да ја надополните енергијата пред или после напорниот тренинг. Вистинско уживање кое ја комбинира свежината на млекото со моќта на протеините. Покрај веќе познатите вкусови доаѓа и новиот препознатлив вкус на фстак во практично пакување од 300 мл. Јас го немам тука со мене, но вие можете да го најдете во продавниците. Имлек протеин производи се моќ на дофат. Ајде ги спомнеме, зашто би сакал да ги спомнеме и актерите кои многу имаат оставено белег низ годините во Бубамара. Кирил Христов, например, што е нераздвоен дел од историјата на Бубамара. Пример, ја ќе ти кажам имиња и што прво ти текнува за овие луѓе. Види, мене, например, Кили во првите 2-3 на петата Бубамара, на Златна Бубамара, го повика, бидејќи пред тоа не сме биле во контакт, не се дружиш, нешто така, не сме имале познаници, така. Да,
А мислам и ја помлад се, они постарик со даце, не. и сега и викам ај на петата Буамара се случи на Тоше да нема награда, нели да добие на 12 величанствени му дадоа награда на некој друг пејач од Кавадарци, не знам. И беше тоа голема неправда за нашиот најголем пејач, херој млад. И таа неправда среќа има Буамара да поправи некој аномалија општеството што се случиле во тоа време и ние му доделуваме награда, ама на поинаков начин. Првиот пат излезе Мишко Барзов, дека пејач на годината и луѓе кисело, ај ради поштовање. Роднини се у публика ми се, ајде да иде аплаузов. После Мишко Барзов вика, анака, тажно вика, добро, фала, знам дека пеам, дека сум интересен, дека со Лила Филиповска успеавме и спот и емисијата ни е многу гледана, но мислам дека оваа награда нема врска, тоа, ама ќе го инсертираме. Да вида вика или ќе го исечеме. Да, нешто од тоа. Мислам деца веќе спијат у 9. Ова е трета емисија, Вадим, ова е најладна емисија. Смрзнам. Најважно што е убав муабетов за дремка. Тешко на тие што гледаат. И вика добро и после излезе Раде Рогожаров, он ја прими наградата. Така, пак кисел аплауз и сите заедно со Кирил Покристов, со Тони, добар, наградата на Тоше. И тоа да се знае дека ако веќе се работи нешто во јавност, ако нешто се доделува како признание, не треба да има кујни, него тоа го гледа цела Македонија. Не е толку. И сега на Кили што ти текна на Кили. Ја ти викам Кили ја додели наградата на Тоше. На Тоше Проевски за тоа и прв пат тогаш се Тони го спомна Тони. И тогаш многу го имаат, го прифатија да кажеме луѓево и од тогаш викам Кики ако може и скоро на секоја Бубамара, дури до последната најдобрата што имавме со брата Рој, значи он го глумеше најголемиот индиски милиардер. Со брата Рој, брате мој, и затоа ме сега, он е стрален глумец, предобро соработуваме и на радио кога водеше емисии. Обично беше во Веро го викав како специјален гост. Тие беа одлични емисии. Да, супер емисија. Тие беа одлични. Така е, брз, убав му е гласот, убава му е мислата, има некои штосови што се интересни за на радио, си помагаме еден со друг да биде и така тоа е моја Тони. Тони исто од почеток беше со, нели, на Бубамара се гледа, он е сосема па друга енергија, за разлика од Кили. Па духовите насмеан, влези, излезе, значи има тоа што треба да го покаже, да кажеме на Злата Бубамара, го прави, ама тоа е сосема друго. Да кажеме, да ти каже виц Тони, тоа е $1.000.000. Така да се гледа. И тоа е, да се среди. Што се вика, не може да збориме сега за последна 9-та Бубамара, дојде Тони зашто не сакаше веќе да работи, нели? Ја гледав да најдам алтернатива на водител, значи Џамбазов е секојаш фикс. Така, ама не беше он... Ама знаеш што Бубамара не ја прави секојаш само водител, него целиот тим, енергија и екипата, тоа е културен настан на сите заедно. Мора да има еден шпиц треба за да кажеш сатирата. Сатирата обично треба да се каже на најубав начин, да биде добро спремена и да се Значи немаше дилема дека форматот ќе остане таков, зборам се Тони кога... Не за форматот, него ја гледам да биде, значи 9-тиот конгрес на Злата Бубамара е прв пат кога се појави Сашко, значи прв пат без, да кажеме, водител претходно што бил гостин домаќин Тони, значи Игор си останува, него ја гледав да земам да кажеме актер што у тој момент не е популарен, тоест актер што не го видел никој во Македонија. Значи најмладиот човек и намерно да не отскопи. Да. И со среќа моја имав разговор со еден со двајца, значи не популарни да кажеме да е Дац, да е Лилич, Микич. Не, него напротив, еве нов човек. Зборев со едно дете, мислам помлад исто, не ми изгледаше дека може духовито да прави, веќе тука се гледа дали има домашна култура, дали понатака ќе може да соработуваш, да не пие алкохол. Некој друг глумец што го знаеме, а? Не, било зборам официјално се не да се каже, значи кога гледав да биде ќе земеме најнепопуларен. Значи најмлад, најнов, никој да се за 2 години ќе бидеш најпопуларен. Тој другиот стана популарен или не стана? Саша е најдобар да сите времења да кажеме. А тој првиот со кого збореше стана популарен после или не? Тој докај. Не, на време го оценив тоа. Некам да кажам, ама ако тоа не тој да го кажам, а не ми А не, види, работата е некој во младоста ти ги удри клоците. Значи као мене што знаат на друга трета. Остои тоа, него и коцка беше самиот тој потек. Не, у секој случај. Зборам коцка за тебе како организатор, како продуцент.
Сега затоа си организатор или си Така фаца е, или не си. така си. треба да ризикуваш. После решивме со Саше, имаме у театар комедија некои нови, Нина Попхристова и Кили предложија, вика земи некои деца од тамо и Елена Жугич се јави. Работата е важна да има во театарот звезди. Нели, имате ли некои други, дојди гледај стюардеси. Ја гледав стюардеси, онака, тој и тој. Нели? И ете се погодија Тино и Атанас исто да продолжат понатака. Едниот се надополнува со другиот. Значи, работата е филм може да те направи да си малце популарен, ама ако го гледаат 60.000 луѓе, ако го гледаат 150.000 луѓе, тоа серија телевизиска може да те направи да бидеш као Милан Биковица најпопуларен или на друга страна, или да те направи на друга. Но ваква приредба и настап и добра театарска представа и добар режисер може да го направи глумецот да изгледа многу добар. Тоа е многу важно за културата, за нас, зашто кога ќе прашаат луѓе од Србија, од Хрватска, кој е најпопуларен глумец, кој е дуови кој е најбољи гитариста, како е тоа со танец, можеш да наредиш 10 на 20 представи, луѓе, и тоа е идентитетот на еден народ, на нашава, нели, приказка и култура. И тоа е Фали многу важно. креветот овој што беше. Да. Преска што го зборев. Знаеш, ова за постари не е толку да се залегнеме. за повозрастни ова е убава приказка. И други, и Тања Кочовска, што викаш и Нина Дејан и кои све, значи полно биле актерите, Александар Микич и така натаму. Си биле Што се биле секојаш дел. најпопуларни на свој начин во својата професија. И дале многу и авал да им е Види, на Златна сите. Бубамара е собир на сите и затоа е така, работата е да се соберат сите да бидат среќни и весели и што е најважно, тоа е гордост на сите луѓе што сакаат културата, музиката. Да биде празник на сцената. Па да. Ако тоа се направи, знаеш ли колку на нас не е убаво што го организираме. Ја е сонувам Бубамара сега. После што ти барат карти, 28 веќе сум ја знам више генерално што ќе биде. Нагледа и знам дека ќе биде убава приказка. Пред тоа кога го правиш целото сценарио, кој кај ќе биде, како ќе излезе, како може, кога ќе пројде првата проба музичка, па кога ќе пројде генералната, па кога ќе се заврши све, ќе дојам во монтажа и тоа недела дена го монтираме во телевизиска монтажа. Ама кога ќе заврши, кога ќе го гледам на телевизија, си викам, ова кој го правил? Значи тоа е, све ми е прежвакано 4-5 пати, секој детал го гледам да биде најдобар и на крај кога ќе излезе. За тоа си е Златна Бубамара. И сега на нас колку што ни убаво што ја правиме, рачуне колку им е на тешко тие што се душмани, што се љубоморни, што не сакаат да се случуваат тоа нивна работи. работа. Значи нив ги лечиме. Да биде, знаеш, да им биде На малце. крај сме, сакам да ве прашам што ви посоветувале млад човек, бидејќи сте си ја љубите татковината, си ги љубите и децата нормално, тука ви се децава не се појдени нели наому натаму. Но не зборам конкретно за вашите деца, но воопшто некој млад човек да би ве прашал што би ме посоветувал, што работа да фатам, од што да заработувам леп, без да му знаеш таленти и такви работи. Што би му посоветувале у денешно време? Па мислам дека во денешно време се компјутерите се најуносни, кои што мислам луѓе кои што работат. Натака оди. Па натака оди све, не оди на прсти. Ако не знаеш тоа, не можеш ништо друго. Па да. Та програмирање и такви работи кои што работат со дојдоа тие вештачки интелигенции, чуда свашта, може да се прават и филмови, со спотови да се прават, гласови да се ставаат. Значи може се да се направи. А улогата на креативецот кај ја гледаш во сето тоа? Као човек што си децении и децении креативец што твори. Види, улогата на не може да ја снема, веројатно. Да. Не може. Види, ќе се претопи изгледа. И натаму иде се. Ќе се претопи, значи мислам дека ќе луѓе не заменат робот. Да, не е тоа. Знаеш како е испосено со скроз поина контра. Ти што мислиш? Идеја. Без креативец не може вештачка интелигенција да функционира. Значи мора да вештачката интелигенција е сума сумарум од се. Ја движи вештачката интелигенција. Така е, ама вештачката интелигенција учи од она што било. Така Да, од се претходно. Она што било до сега, е, да речеме, ако го земеме најдоброто е совршено. Да. До тој момент. Да, затоа што нема да многу тешко да одиме над тоа. Еве, збориме за музика, така пример, за креирање музика или креирање на сценарио, да речеме.
Не можеш да искренира. Вештачката да интелигенција искренираш ќе се креира само ремикси од сето тоа што е направено. Треба Види, седнеш да знаеш направиш. што е, работата е сега се збори многу за вештачка интелигенција, тоа е опасно за човештвото за 10-15 години, до кај може да отиде. Тоа значи кај се проблемите. Значи го заменуваш тоа што е духовното, а најважно кај човекот е духовното. Зашто ние уживаме у некоја песна, во жива свирка, зашто сакаме да имаме 40 виолини на Злата Буамара да свират во Зашто живо го кава. трансцендира материјално. Па зашто осеќаш нешто поинакво, значи тој човек за да научи да свири виолина потрошил 20-30 години за да звучи. Не зборам за сите други нели што се внатре. Ја не зборам дека не, тоа за блиска иднина нормално. Не, Така, знам. Ја зборам, ја кажам за Кај оди човештво. Значи сега за Воопште нас не- тоа е проблем. Ние се сменивме како формат, како општество, бидејќи сега луѓето се свртеа наместо фамилиарно гледање на телевизија, се сменија работите да гледаат сите да имаат своји нели телефони и тука да ги гледаат нели тие пораки што се кратки и јасни. Значи сега содржината не иде сценарио од 2 сата па да почне гледа. Сите сакаме кратко кажи што е поентата. А книга да прочиташ Ана Карањина или да гледаш филм некој или серија, каде се поентите, зашто има тука таков заплет, како завршила приказката, слично. Зашто луѓето сакаат да идат сега во театар? Поише. Зашто тука можеш да осетиш луѓе со душа, со приказка, со муабет што ти ја прават, лично што ти ја играат. Мислиш ќе бидеме поинтересно за нас ќе биде да гледаш роботи тамо? Нели некој што игра не би било интересно. Киното го представува тој дел да замена на глумците и да гледаш, ама тоа е една друга уметност. Нели и ако гледаме наназад Чарли Чаплин од нем филм, црно-бел. Кај сме дошли до обичаи филмови во боја, па сега можеш да гледаш во 3D во киносала филмови. Ништо не е толку замена како што е концерт во живо. Така, бидејќи, зашто идат луѓето на утакмица и сакаат да дојдат да утакмица гледат, зашто тука се разменува енергија позитивна, обична или не меѓу луѓето. Зашто сакаш да идеш ти во ресторан да пиеш кафе, а не идеш сам? Experience, искуство се бара. Искуство да си ги допреш сетилата да ти Па осетат. младите Мирисот, вкусот, видот. луѓе мора да почувствуваат што е кавал, што е тапан, што е музика, што е пење, што е Младите слава. луѓе сакам да кажам тоа се слага. Да, Само младите луѓе се запознаваат сега, знаеш ли дека се запознаваат на социјални мрежи. Така е. Преку Ба екран. нема, не искачаат у кафич. бре. Преку екран. Нема да искажат да нема поглед бре. Нема дека да се допадне со Тоа друг. кажуваме дека тоа е. буквално се гледаат на слики. Значи технологијата го прави форматот на некој човечки, на некоја генерација на млади луѓе, на возрастни, го промени начинот на размислување бидејќи имаат сега поинаков начин на комуникација. Тоа е технологија. Тоа е страшно. Тоа е страшно. Чека кажејаца, Место као на почетокот на емисијата на брисач на да оставиш телефонче, да се чуете, Па многу е убаво. да се договорите, Многу се е вратиме убаво. па Па на- така па да е, се изненадиш. па така Пак е. било со пишување. па да искочиш од кафичот, пошто не ти се допаѓа тоа што го гледаш. Без мемења. Секој што само е Последно прашање. Што проект би направиле, било кој секој од вас, значи, да би имале, ајде, да кажеме неограничени пари, ресурси, не само пари, талент. Значи да можете да имате таленти околу вас кои што ќе ги платите убаво богато, што проект би направиле? А да не е Буамара. Јас сакам да направам еден мюзикл. Мюзикал? Да. Мюзикл Значи и тоа- светски мюзикл, Го онака. имам во глава целиот мюзикл и тоа не е светски, наш ќе биде. Да, добро, само кажам по Мислам, сакам да квалитет. кажам, да. Мюзикл и го имам во глава целиот и Ај само тема кажи, што тема би била, што би обработил мюзикл? Дека не кажувам. Не, ќе украда. Ако ќе го кажам, ми е гајле. Не кажи, зашо да кажи? Кажи го, Кажи да го го украде. А? Не се Убав кажа. ќе биде. Еве нема да го кажам. Не, Рамче ти што ќе направиш? Ја, зашто почна за мюзикли, ја веќе имам два направено да се среди што се мисла. Види, врв на мюзикли, на мюзикл што сум го гледал во Македонија е мюзиклот Погледај дом свој Анџеле на Чорбавац. Тоа југословенско драмско позориште, тоа беше врв. А вон Македонија? Не сум гледал сега толку сега, немам виза. Значи работава е ние немаме некој добар мюзикл освен еден што Мама беше Мија со беше Мама одличен. Мија. Добро, да, што е, франшиза, ама македонски што е, сега за франшиза. Да, не сме направиле ние. Треба да да се- пишеме. Овој мојот е македонски. Да. Македонски со полека ќе си кажеш. Со не кажувам, нема да сега речи да не кажувам, македонски со македонски песни, македонски текст, Македонски мотив. македонски мотив. Тоа е тоа. Значи македонски изведувачи, македонски
комплетно глумци, пејачи. Баш сега тоа зборнавме дека стварно треба македонски музикол А со ти? да се направи. Просто се немој краде идеја, тоа е негова идеја. Ти Не, да би имал, да би имал. Не, Да би он имал- мора да биде тука. Ово сега како? влезе и он. Он мора да биде Ацо тука. и дацо. Не, и Ранко ќе ја земе у некој домен. У некој доме? Да има ќе има Ја за мојме два до вече. кај може. нешто. Инструментално. Значи 3 мюзикал доби Кога сега. ќе го заврши Отиде Буамарава да се да гледа. почне со Да. друго. Да се вклучи во. Види, а кога тоа ти планираш, како не замислуваш ти нас, имаме многу пари Со да викаме париве? луѓе, како тоа ти? До кај си со Како париве? мене ме гледаше така или јас и дат споише со такви пари? Не, можно е. А? Можно е. Збори Сега од кредитов, Зборот за тебе од работи. маđарскиот кредит да нема нешто да се збори. Да. Грант Од- ќе биде тоа. Од вторите И ние 250 треба да ги милиони. даваме тие пари. или Од не вторите. Не, ние ги зијаме. Да. Да. Што треба ќе враќаме. Зимаме и креираме. А сега пораки од нашите партнери. Во време на настинки и вируси ви го препорачуваме имуночајот од Good Nature. Представува микс од грижливо одбрани билки во комбинација со цинк за дневна подршка на вашиот имунолошки систем. Цинкот го поддржува имунолошкиот систем и ги заштитува клетките од оксидативен стрес. Вие со една шолја чај внесувате 15% од препорачаното дневно внесување на цинк, имуночај на Good Nature. А како што вашето дете започнува да го истражува светот, секој чекор му помага да изгради отпорност. Ви го препорачуваме Аптамил 3, млеко за мало дете над 12 месеци. Содржи витамини С и Д, кои придонесуваат за нормално функционирање на имуниот систем. Запомнете, најдобро е Аптамил 3. А патот кон поздрава животна средина започнува од каде? Од дома. Никогаш не е доцна да се започне правилно селектирање отпад во нашите домови. А надвор кога сме, треба да ги користиме обележаните канти на Пакомак. Значи заедно за почиста животна средина. За крај, нормално за секој од вас имаме од најдоброто од Македонија Good Nature чевите и од Dainers имаме подароци. Dainers плаке на рати, плаке одложено, уживај си во животот, користи попусти, поволности. Фала Жаре, слушај, само стално сум се прашувал, зашто на забавна емисија секогаш се делат поклони, а нема во некои политички емисии не им даваат вака. Завршуваат само вистина и му вика за крај. За крај. Не бе, не завршуваат си одат. Се ради си одат. На крај Ќе остај, завршуваш и мајка, кажеш, Да. едно пликоваце, средено, или на почеток, дечко да, ало, добро почна денот. И овој после му го враќа. Нема враќање, баце, кусур, не се враќа политичар. Готово. Само за него. Жаре, Земено. Good Nature за Ранко, дека он екологија тие работи. Еве одма, гледај. Да. Ти Ама оп, цел да јас си скок. жив и здрав. Dainers клуб. А кај дац? Парите кај дац по дома, Се да си разбира. се врати работава. Да си за мене тоа е другата тамо што беше. Беш А колку тоа е е итар? таму. Што си знае, Абе, знае, за тоа толку години постои. Фала ви многу, да сте живи и здрави. Убави пораки испративме. Се гледаме на Убави 19 пораки. февруари да дојдеш обавезно во трети ред на место Београди 5 и 6 Одавна стандардно не да си ти дал има. Буамар. А? Одавна не си дал. Не, добро, ја мислам као публика. Ти до си го година донесеш, драги. каже, вие сите дојдете да земете, јас си ги донесам фрели, ја имав едно време. А после тоа, него, ај за крај да ја кажеме таа анегдота. Ти има земено и нема вратено Буамара. Не, има многу такви баци. Тоа Види, само се си случи, правиме има на случајно, да, се има случајно тидење, да. на две Кој ќе бубамари. зафали некогаш. Например, нас ни ги прават за среќа наша, агенс ни ги прават овако. Тоа се погодија да имаат 18 бубамари или фалјат две. Добро. И И викам, кај Ацо, додиш? да, викам две, па најблиско е. Да, И тука. прошлата година им земавме на охо продукција 6. Да. И викам, слушај, види 6 Значи има и полочараца. Има и краќа архива, да. И посутре, после 2 дена им ги вративме. После ги враќаат. Фала ви многу, Да, фала фала, што жив и ширите здрав си. љубов, ширите и вие љубов. И ако заслужите, добите си и вие љубовен пасош. Да сте живи и здрави и се гледаме во следна епизода. Чао.